Здраво Македонио! Вечерното шоу ви носи неколку асови на неделата. Луѓе кои во своите јавни настапи толку многу блескаа, како економијата во времето на Заев, па заслужија своје место во ова воведно уредничко обраќање. Започнуваме со една од најзборуваните теми минатата недела, онаа за укинувањето на балансерот со одлука на Уставниот суд. Што се крие позади ова одлука, ќе ни каже Крешник Бектешиот Дуи. Го читате внимателно одлуката на Уставниот суд, значи ќе приметите дека ја укинува и можноста на граѓаните да се декларираат или да се произнесуваат на која етничка припадност тие граѓани се, на пример, и на македонците, и на албанците, и на сите. Ај, па што не кажувате вакви работи, бе, дека Уставен суд го укинал правото на граѓаните да изразат етничка припадност, па тоа е сериозен проблем. А јас па мислев дека ја укина одредбата македонци да се пишуваат албанци, албанци да се пишуваат турци, турци да се пишуваат срби и така натака, за да влезат на некое работно место кое е предвидено за одредена етничка заедница во нашата мила Македонија. А тоа да ти укинале воопшто право да се декларираме како македонци, албанци, турци, власи, срби, роми, бошњаци и сите останати луѓе, па тоа е сериозна работа. Па кого ние сега ќе внесуваме во уставот ако ова се забрани? Леле, секирации, секирации. Ајде, објасни ни повеќе поранешен министре со некој пластичен пример. Еве, за моите сограѓани македонци. Ако, на пример, одредена институција се раководи од Крешни Бектеши, тој го земам себе си како пример. Значи, ќе биде тогаш недовербата поголема на начинот како јас ги правам вработувањата во таа институција. Ако јас во случај сум селективен и немам механизам кој треба да го почитувам. Па да, ако немаш механизам како балансерот кој треба да го почитуваш, може да почитуваш други начини за етнички баланс до кој ептен држиш, нели? На пример, ако бараме баланс наместо исклучиво квалитет, може да имаме неквалитетни решенија. Но, додека имаше балансер, беа барем балансирани решенијата. Така ли е, министре? Еве, например, во твоето министерство. Министерството кое вие сте го воделе, 48% са албанци, 41% са македонци. Да. Тоа по балансер било? Значи, вака. Во дел во министерството моето... кое го водел Артан Грубио, 284 вработени, 5 на македонци. Значи, и тоа било по балансер? Не. Сега, значи, прашањето е легитимно, ваше. Значи, цар тргна да објаснува дека е необходен балансер за да имало правична застапеност на вработувањето од малцинствата во Македонија, а во министерството кое го раководеше економија имало 48% албанци, 47% македонци. Кај Артан Груби пак во на министерство за играње фудбалче и баскет од 284 вработени 5 биле македонци, додека имало балансер. Па браво бе, цареви. Стварно треба да имаш муда на вакви резултати, да излезеш на телевизија и да зборуваш дека е необходен балансер за правична застапеност. Легендарно, но има тој објаснување за овие вработувања. Во делот на Министерството кој го водел Артан Груби, Хазби Лика, Садула Дураку, Муса Джафери, Имер Селмани, мислам, сега Стојлкович, таму имало програма К5, за да се побрзе застапеноста на одредени етнички заедници кои биле маргинализирани во минатото. Ете, видиш, имало програма дека преку ова министерство на Груби, например, ке се надокнадувал дисбалансот создаден низ годините. Не е важно кој што ке работи. Важно, напикај партиски послушници за да лапаат државна плата и фали се дека така си ја избалансирал работата. Што? Да не лажам? 1300 рамковни вработени кои 10 години седат дома и земаат државна плата, владата во нов обид да ги смести во државните институции. Предлог законот вчера го усвоија министрите, но распределбата нема да почне веднаш туку во наредната година. За министерот за информатичко Шакири немало дискриминација што рамковните вработени 10 години седеле дома и земале плата, туку некои од нив биле дискриминирани, оти сакале да работат, но немало каде. Единствено нешто што ќе се деси е дека луѓево веќе нема да седат дома, туку ќе започнат да си ги заработуваат парите кои што ги добиваат. 1300 рамковно балансирано вработени неоделена работа, ама после ука буката која се крена, после години кражба на државата, ги прераспределуваа во други институции. Демек, еве, ајде, ако баш сте запнале конечно, добро, ке одат
на работа. И ние требало да сме срекни, како што рече Груби пред некоја година, дека конечно, оние кои лежеле дома или работеле во Швајцарија, конечно ќе почнеле да одат на работа во Македонија за да си ја заработат платата која посекако им ја дававме сите ние. Прекрасно бе, абе, топе ова балансерот. Немало доволна застапеност на вработени од малцинствата? Океј, неправда. Како ќе ја решиме неправдата? Вработувајќи луѓе по етнички клуч кои нема да одат на работа, а ќе земаат плата. Од убаво, поубаво. Нели Крешник? Една сериозна влада, една сериозна држава, пред нешто да укине целосно, си наоѓа решение како да продолжиме понатаму. Се окей, ама владата не го укина ова, туку уставниот суд. А кога сме кај сериозни влади не трупаат администрација по етнички клуч на принцип лежи лебу да те јадам за да прават гласачка машинерија, туку сериозна држава, сериозна влада водат сметка институциите да се функционални и во служба на сите граѓани, а не само на привилегираните. Знаете какво, како е донесена одлуката на судот? Како? Однесено е со надгласување. Добро, така се добро се е за... Судот. Не, не е во ред. Не е по етничка основа. Така е, одлуката... такви се процедурите во судот. Такви одлуки со надгласување по етничка основа се направени пред 40 години во нашата држава. Опа, имаме и нови предлози изгледа од Зелената партија. Одлуките и во суд да се носеле по етнички клуч. Прекрасно. Ако пак имаме некое дете од мешан брак меѓу македонци и албанци кој станува судија, како ќе се брои неговиот глас? Тоа треба да се размисли. Или може да се забранат мешаните бракови за да не го реметиме балансерот кој ја крепи нашата кревка демократија, балансирана демократија, пардон. Гениално е, посебно што владата додека Дуи беше во неа, донела стратегија која предвидувала замена на балансерот како еден дотраен механизам кој веќе нема употребна вредност. И внимавајте, кој го предложил тоа? Еве министер во влада, ваш колега сте седеле заедно со министерот Алиу. Точно е дека не од Дуи, така? Кој? Министерот Алиу за јавна администрација. Така? Јас имам ама еве голема... како не ви влезе во око да кажете од Дуи што збори овој министер наш колега седиме заедно на влада, тој вика балансерот за етнички вработувања треба да се замени. Ете ти сега Белја, министерот Алиу предложил балансерот да се замени. Дуи биле во влада, биле на седницата, не реагирале. Проблем по два основи, или овој Алиу е скриен македонец, или сите од Дуи се тајни притаени македонци па ја усвоиле ова стратегија, а денес реагираат, бидејќи само такви теми им годат за да се одржат во политичка кондиција. Кој знае што е? Одлуката на Уставен суд, јас сум се консултирал со правници, а самиот кажав и предходно, го кажал и член на Уставен суд, значи судија. Веќе не знам кој повеќе треба да каже во ова држава, каде што се разгледуваат сите работи, дека та одлука е со надгласување во Уставниот суд и е неуставно. Ја гледаш ли ти таа логика? Еден од девет судии од Уставниот суд рекол дека не ја бива одлуката на Уставниот суд и тоа му е доволно на Крешник Бектеши. Вели, па јас не знам кој повеќе треба да каже од Уставен судија. Да видиме, например... Сите уставни суди, ја, односно Уставниот суд, или тој еден е единствениот уставен авторитет, овие другиве во Уставниот суд, нив не ги бива, бидејќи донеле одлука која е во согласност со стратегијата на владата, ама само кога Дуи е на власт. А кога не е Дуи на власт, тогаш стратегијата не е чини. Дуи до петок даде предизвик на одредени членови на владата, кои кажува дека за 2-3 дена ќе го носат во владина седница новото законско решение. За денеска да ретерират и да кажуваат дека ќе организираат одредени јавни дебати, па дополнително тоа ќе чекаат да добијат мислење од страна на Венецијанската комисија, што според нас, првично, вака како што изгледа, е обид за да се одовлекува носењето на законот. Гениално! Дуи се плашеле дека овие од влен, од вреди, сакале да го одолговлекуваат носењето на новиот закон за правична застапеност, кој треба да го замени балансерот. Бидејќи овие од вреди, од влен, тие не сакаат да има правично вработување на албанци, турци, власи, срби, роми, бошњаци и сите останати. Не! Влен се во влада за да исповработат македонци, бидејќи влен не ги сакаат албанците, зашто само Дуи е представник на албанците во Македонија и целиот универзум. Гениалност до гениалност.
гениалност. А кога сме кај гениалците, еве еден од поактивните периодов. Продолжуваат партиските реакции по вчерашната конечна одлука на уставните судии. По ДУИ и од Алијанса за албанците се жала дека судот постапил по насока на ВМРО да помене, со толкување дека се укинува правото на етничка припадност. Им се одземале правата на помалите заедници и тие ќе биле мајоризирани. Барат интервенција од меѓународната заедница. Изјавата што го слушнав од страна на председателот на Уставниот суд, овој си дава за право да се издигне над уставот. За жал, ние немаме механизми за кои ќе бараме одговорност од овие уставни суд. Зијадин Села, лекар по професија, толкува дека председателот на Уставниот суд си дал за право да се издигне над уставот. Значи, Села го учи уставно право председателот на Уставниот суд. И тоа е се што треба да знаете за балансираната дуикратија на која се навикнати ваквите мудреци. Инаку, не е луд Села за одлуката на Уставен суд за зголемување на платите на функционерите за 78%. Не, тогаш Уставниот суд не се издигаше над уставот и тогаш одлуките на Уставниот суд не се коментираа, бидејќи нели, абе суте тоа знае како треба. Ама сега, проблем. Очекувам и апелирам што побргу да седнеме за да ја чуваме тоа што е најважно за граѓаните, а тоа е безбедноста. И Северна Македонија да не биде уште еден земја плюс во која ќе има дестабилизација. Ау, дестабилизација ли ќе имало ако нема нише врата, земја и плата, рамковни вработувања? Па дај на седница на НАТО или на Совет за безбедност на Обединетите нации да се дискутира за овие идеи на Села и на Арбор Адеми, бидејќи иднината на светот зависи од ова, по се така изгледа. Оваа одлука е тежок удар врз уставот, врз Охридскиот мировен договор и врз мултиетничката стабилност на нашата држава. Ги повикуваме сите надлежни институции и меѓународната заедница веднаш да реагираат. Леле, меѓународна заедница веднаш реагира и спасувајте ја Македонија. Нормално, реагираше меѓународната и после неколку вонредни итни состаноци среденок, после овие предупредувања од Села и Адеми, реакцијата на меѓународната ви ја пренесуваме интегрално. Ето, отприлика тоа го кажа меѓународната на овие барања на Села и Адеми, односно на ДУИ, Европскиот фронт и сите во него. Занимацијата со етнички теми инаку продолжи со она ступидна идеја за паралелизам меѓу научните академии, да преку сегрегација фактички се борите против сегрегацијата. Невидено, односно, незадоволни што немало етнички клуж во МАНУ и не биле признаени од МАНУ, академици албанци од Македонија си направија своја невладина академија. Чиста работа. Во очекување да се испрати писмо и до Нобеловиот комитет, во кој ќе се бара правична застапеност меѓу добитниците на Нобелова. Еве го повторно, доктор Села со своите модерни идеи како делот Европскиот фронт. Нели до сега зборувавме за закон за правична застапеност, кој треба да се одрази и во Академијата на науките и уметностите во Северна Република Македонија? Не, бидејќи Академијата на науки и уметности не е матично или пожарна, пак ќе балансираме со вработувањата. Туку има други правила на игра, генерално поврзани со науката. Но ајде, еве, јас ќе апелирам, например, да има правична застапеност на македонци во партијата на Села. Инаку, има протест да правиме. Хеј, ајде се годиме на уште подобрите делови. Значи, ако велиш, нели, и вреди вели дека закон за правична застапеност, кога велиш дека ќе носиш закон за правична застапеност, тоа подразбира дека сите институции кои се финансираат од страна на државата треба да подлегнат на овој закон. Тоа значи дека правична застапеност треба да се постигне и во Академијата на науката на Северна Република. Бре, и погрешно име не знае да убоде мајку му стара. Ама окей, нема да му се лутиме за тоа. А туку, треба ли во КУД Танец, например, да има правишна застапеност, ако и тие земаат пари од Министерството за култура? А вестите на МТВ да ги водат 65% на македонски, па 23% на албански, и останатите реченици да ги кажуваат, например, на есперанто, во чест на сите други заедници? Тоа би било забавно. Или еве, во фудбалот, како смее во репрезентацијата на Македонија да не играат по етнички клуч, туку ги бараат најдобрите футболисти?
фудбалери. Па на што личи тоа? Нема ниту еден ром или бошњак во тимот, ако не грешам. Елиф Елмас, извини, може би си најдобар, ама села рече лево крило да игра некој фудбалер од ромскиот народ од Македонија. Барем додека не внесеме бугари во устав, тогаш ќе ве ротираме поинаку. Така ли е, мајсторе? За жал. Слушнав, имав можност да слушам еден од тие што велат дека ќе го раководи оваа академија. За жал, реченица зборуваше на албански, две на македонски и повеќе им се обрати на македонците дека знаете што ништо не правиме ние. Молеше на некаков начин, за да го прифатат. Срамот. Срамота. Како бе смее пола на македонски, пола на албански да зборува? Па камо по некој збор на бошњачки, српски, ромски и турски? Не е правично застапена јазичната еднаквост. Се согласувам воедно. И песна на Евровизија која ќе пратиме, ако пратиме некогаш пак, или да биде на сите јазици, или да биде со молчење. Ама да се молчи исто така на сите јазици. Или да биде инструменталка. Ама инструментите ќе мора да се балансирани. Не може бе само тупани гајда. Мора да има и од тоа шота бенджото, малце застапеност таква во песната. Инаку, ќе се дестабилизира државата. А придонес кон стабилноста, дава се разбира, и новиот шеф на СДСМ, кому исто така, многу добро му одат бројките. Успеавте ли во овие студена да сублимирате и да изанализирате зошто СДСМ, која ја водите денес, е на најниското ниво во својата историја? Сметам дека тоа што слободно може да го кажам, дека веќе на почетокот на мојот мандат како председател на партија за препадот во рейтингот на партијата и започна консолидацијата. Добро, ајде да видиме како изгледа консолидацијата. Председателот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски е политичарот со најголема доверба во Македонија. Анкетата на Институтот за политички истражувања покажува дека во него веруваат 27,8% од испитаниците, додека на третото место се наоѓа лидерот на СДСМ Венко Филипче со 5,5%. Тоа значи дека лидерот на ВМРО-ДПМН има 5 пати поголема доверба од првиот човек на СДСМ. И во делот на партиските рейтинзи убедливо е водството на владеачката ВМРО-ДПМН. Доколку следната недела би се одржале парламентарни избори, дури 27,2% од испитаниците одговориле дека ќе гласаат за ВМРО-ДПМН, а само 9,6% својот глас би го дале за СДСМ. Јака консолидација. 5:1 рейтинг меѓу лидерите и 3 пати поголем рейтинг на ВМРО пред СДСМ. Односно, СДСМ е во тесна битка со Дуи и Вреди, кога е рейтингот во прашање. Се смени председател на партијата, но не се смени реториката и резултатите, кога нема да смениш ништо во суштина, односно, кога ќе одиш по принципот исто стање, друго опакување, се исти. Тоа како прашање на Венко му го упати Цаци. Мислам дека не се случи некоја голема промена во политиките кои што СДСМ по вашиот избор и пред вашиот избор ги промовира, на пример, во надворешната политика или за одредени исто така внатрешни прашања. Мислам дека има еден континуитет, барем тоа е мојот впечаток, поправете ме ако грешам. Ако има континуитет, а имало таков изборен пораз, може би некои од политиките за кои што сте продолжиле да ги поддржувате се токму тие кои што партијата донеле таму каде што е денеска. Затоа мислам дека од поширок јавен интерес, дали знаете зошто денеска има 18 пратеници? Што мислите? Знае ли? Јас сметам дека во стратешките политики СДСМ не погреши. Добро е што ти сметаш така, ама 80% од македонскиот народ сметаше дека СДСМ погреши. А секако имаме една цврста верба дека сепак сме ние општество во кој што бројни луѓе, многу еден широк спектар на луѓе верува во прозападните, проамериканските политики кои што ги темелевме сите наши спроведени процеси изминатиот период. Проамериканските политики, проамериканските политики. Јас сум чул за прозападни, проевропски, ама дека имаме партија со проамерикански политики, не бев чул досега. Па се помислив и сватив, во право е човекот. Например, иако тој не кажа политики, какви проамерикански политики мисли, сигурно мисли на про-јужноамериканските политики, кога македонски пасоши им беа доделени на стотици припадници на наркокартелите од Јужна Америка. И со тоа е добро да се пофалат и луѓето тоа го ценеа на избори, па ги наградија нивните про-јужноамерикански политики.
критики, како и тоа каква држава ни оставија. Почнавте со критики кон владата, не им дадовте 100 дена за да покажат на дело дали заслужувале довербата од над 430-40 000 гласа на предходните избори, тоа зборувам само за ВМРО-ДПМНЕ. Сметате ли дека можеби требаше да им дадете малку време да покажат како тие политики кои што тие за кои што тие добиле довербата може да ги спроведат? За само 100 дена сметам дека владата ја заглави државата. Дека дојде на власт со една лажна кампања, тие ветуваа многу работи, дека ќе поништеле разни меѓународни договори, а сега ги почитуваат дека ќе зголемуваат плати, а престанаа со зголемувањето на платите. Сепак Мицковски владата наследија средена држава. Седам минаа кризите. Сепак Мицковски владата наследија средена држава. Сепак Мицковски владата наследија средена држава. Да, најсредена држава наследија. Затоа бевте погазени како од стампедо народ на изборите, бидејќи многу добро ја средивте државата. Абе, клет народ сме ние, не знаевме да ве цениме. Се средивте и сорави, и лотари, и набавки на вакцини, и автопати. Се беше цакум-пакум средено. Ама ние за инаед ве одстранивме од Илинденска безброј. Чече, не можам да се сетам на се. Кажи уште некоја мерка која направивте додека ја средувавте државата. Неколку милиарди евра се дадоа кон компаниите во кризите и кон работниците директно, и тоа е еден план кој што системски се правеше со цел да се зголеми стандардот на граѓаните. Неколку милиарди евра се дадоа, неколку милиарди евра се дадоа. Неколку милиарди евра се дадоа, неколку милиарди, вау! И се направи покрај тоа и фабрика за електрични автомобили во Тетово. Колико и се возеа по новиот автопат Кичево Охрид, покрај кој автопат се изградија фабриките на Facebook и Google и IKEA и NASA и Илон Маск, кои претходно не сакаа да дојдат се додека вие не го смените името. Средена држава, вели, оставивме за нас. Па аулал вера легендо, а и големи патриоти си останаа до сам крај. Преговорите и пристапувањето кон Европска Унија. Сме имале многу блокади. Но ова е прв пат да ние се само блокираме и да не го направиме првиот следен чекор. И за тоа е ексклузивно виновна оваа влада на ВМРО да помане. Ба да, бе, брат. Тоа што вие им прифативте се на соседите и не доведовте до оваа ситуација, сега е нормално за тоа виновно ВМРО, затоа што не продолжува по принципот како и до сега. Само така продолжи Филипче. Малку е 5:1, или пак да свртам обратно. Ти имаш 5% рейтинг, СДСМ има 9,5%. Значи имаш уште 4,5% простор да ги влечеш надолу кон тебе. Само продолжи по овој пат, како и до сега. А само блокирањето за кое зборуваш ти се случува тебе, односно вам. Прво се само блокирате во центрите за логика и разум во мозокот, а после се само блокирате и на патот некогаш било кога да се вратите на власт со тој ум, како и до сега. А внимавајте на ова. Владата треба каже кој е планот. Треба кажат имаат ли воопшто план, како напред. Владата требало да каже кој е планот, вели претседател на СДСМ. Партија која кога се курваше со бугарските политичари, не кажуваше дома пред своите граѓани каков е планот, ниту одремен ги маваше нивните барања да го кажат тоа. Семокни беа, ке ги истераме измените исто како името, така си мислеле веројатно. Преземале обврска со план на сила да сменат устав. Ама компир и сега бараат царевите да кажала владата како ќе излегуваме од базенот фекалии во кој догуша не внесоа. Кажете го план од бараат овие јакиве планери, ма блескаво, како и нивната економија. Или како нивните обвинителки, што ме води до нашиот последен ас за овој вовет. Жената која во неповолна положба поради алкохол, Сергеј ја вртеше како ринги шпил, како што сведочеше незиниот стар другар Боки Тринајски. Вилма Рускоска, или нагалено вирус. Гордели сте на предметот 27 април. Па ништо помалку, ништо повеќе него за било кој друг предмет што сум го работел. И го сработевте најпрофесионално. Најпрофесионално, тоа тврдам. Најпрофесионално. Сега и ќе се подсетиме како. Професионално се прави ли селекција на обвинети? Не. Зошто правевте? Не правев. Чи сите што беа што вршеа насилство? А што не беа обвинети предходно во ОО Скопје, беа тука обвинети. Сега јас само ќе се обидам да најдам ваша изјава. Имаше што влего и со качулки, и без качулки, но кои не беа предмет на истрага.
Затоа што ние не можевме да си дозволиме во предметот да има 60, 70, 80 обвинети, затоа што никош немаше да се заврши. Значи, за да се добар заврши? Дел, не, не, добар да, дел значи, од нив да заврши, беа во Ојоскопија. Ова не е селекција? Не е бе каква селекција. Само случајно се одбраа луѓето преку кои ќе се прати пораката дека не смее да има никакво бунење на народот за промената на името која следеше, а која пак ќе се случи со помош на уценетите пратеници пикнати во овој предмет и непостоечко обвинение. И обвинети сите топтан за нели терористичко делување. Инаку немаше селекција. Освен што самата кажува дека не може ли да си дозволат да имало 70-80 обвинети, бидејќи немаше навреме да може да го завршат процесот за да се смени името, веројатно, нели. Вака со 36 обвинети едва и престигна Кацарска се мачеше жената да го доведе предметот во напредна фаза за да сме навреме според планот на Заев за промена на името, а не пак ако имаше толку многу обвинети. Инаку, немаше друга селекција, не. Верувајте и на Вирус Рингишпил обвинителката. Имено, таа знае што зборува. Захарија Симовски беше обвинет? Да. Во кој предмет? Захарија беше во првиот предмет. Тој на сред судење признал дека носел оружје и бил амнестиран. Не беше амнестиран, беше во затвор. 12 лица обвинети од предметот 27 април веќе има добиено решение за амнестија. Тоа се, ќе ви кажам, Љубен Арнаудов, Захарије Симоновски. Да проверувам по пресуди? Не, не, проверувам. Ја колку што се сеќавам, беше осудан. Со амнестијата се спасија браќата Стефан и Михаил Младеновски, Захарије Симоновски. Ама со амнестијата? Па не било осудан. А, да. Е, па, ама со амнестијата? Па не било осудан. А, да. Е, па... Судан. А, да. Е, па... Е, па, чорба. Инаку, Захарије Симовски, за кој прашува Ландов, беше обвинет кој во суд изјави дека носел оружје во собрание и сепак беше амнестиран. Затоа Ландов ја донесе дотука со прашањата. Подоцна ја праша како е можно човек кој признава дека има оружје да биде амнестиран. И ја изнервира Вилмуш. Предупредување, намалете малку тон, Вилма ја мало попила таблети за гласност. Господи Рускоска, како го амнестира? Видите, оружје... Он може да каже носев... Нигде не се гледаше на снимките. А ниди по признание, ако има нешто поголемо од признание, не знам, еве вие кажете ми, некој ви дојде и ви кажа сторив кривично дело, што ќе му кажете? Не сте го него не му го најдов мен ни на претрес дома. Него не му го најдов мен ни на претрес дома. Него не му го најдов мен ни на претрес дома. Он може да каже носев. Нигде не се гледаше на снимките. Значи, може некој обвинет за терористичко загрозување на уставен поредок да каже носев оружје, носев пиштол во собрание. Ама ако нигде не се гледа на снимките, тоа не важи за Вилма. А за Игор Јук, например, за него Вилма тврдеше дека носел оружје. Тој тврдеше дека не носел и не беше амнестиран. Иако пиштол исто така не беше најден, но тоа не беше проблем за сатрапите. Јук беше осуден на 12 години затвор. И напомена за да ја уште појасно, Вилма не мора да ја брани одлуката за амнестија на Симовски, бидејќи судот носеше одлука кој да биде амнестиран, а кој не. Но очигледно е дека ја брани. Иако ова ни Столје Димитриевски не може да го одбрани. А зошто? Си знае таа професионалната обвинител. Ама признал во судница. Добро, сега признал, ама покрај признал, ниједна пресуда не може само врз база на признание, ако не е подкрепен уште не, со уште некој доказ. Значи да знаете, не е доволно да признаете вина, треба да докажете бре дека сте виновен. Инаку Вилма нема шанса да ви верува. Затоа го обвини на пример Дурло со докази дека пеел химна, Владо Јовановски со доказ дека држел говор, а мене и Борис со доказ дека јас сум од Охрита, тоа е висок и има брада и тоа бела. Ако тоа не е доказ за тероризам, луѓе, јас не знам што е. И
Фатена во тесно, по кој знае кој пат, фамозната професионалка во обвинителството, која, да не заборавиме, Сергеј на журките на Бокија вртел како рингишпил, бидејќи била во неповолна позиција поради алкохол, според исказите на незиниот стар другар, нели? Оваа сподоба во тесно се вади вака, кога веќе нема функција зад која ќе се скрие. А вие го викнавте да го прашате како кај го носел пиштолот, зошто го носел, кај го сокрил? Најпропад на судење служи. Па зашто не го прашавте после тоа? Зашто не го викнавте на распит? Добре, ти кој ќе бидеш обвинител, па викни го и прашај го. Видиш, Ландов, ти кога ќе си обвинител, прашај го. Што има таа да прашува бе некој кој тврди дека носел пиштол во собрание на 27 април, зошто му било откаде, со какви идеи го носел и така натака? Тоа не е обвинителска работа. Обвинителска работа е да открие на пример кој пеел химна во собрание, а некој носел пиштол. Пиштол во собрание има кој таа ќе каже дека ќе има, некој ќе признае дека има. Инаку пазете сега. Каква гениална конструкција ќе следува? Ландов ја прашува: колку пати се слушнала во животот со Зоран Заев? Колку пати во животот си имате слушното со Саев? Ми се јави телефонски пред носење на закона за амнестија да ја извршам преквалификација на делото. Јас одбив. И после уште еднаш или два пати... Кој би барал преквалификација? Заев. На кое дело? Ова за 27. И што би бараше? Па да биде некое полесно кривично дело. И вие сте одбиле? Да. А како ви викаше, поради која причина? Поради уставните измени. Еј, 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 внимавајте. Вилма признава дека судењето било пазар за уставни измени и премиерот тогаш е ни рекол да и без смени го делото потребно ми е за да го менувам името на Македонија. И таа не само што не го пријавува дека како премиер се обидува да влијае врз правосудството, туку и не го апси моментално затоа што режира судско-обвинителска свињарија со цел насилна промена на уставното име на Република Македонија. Ама како да го апси? Кога и таа е дел од целата таа свињарија. Работава било пазар некој? Не, не. Откај мене, јас реков, викам, тоа не е само моја одлука. Тоа е одлука на колегиум на републичкото обвинителство во проширен состав со колегите од апелат од вишото обвинителство. На барањето за преквалификација му рекла: ама не можам сама да го сменам. Многу колеги беа на состанокот кога одлучивме ние дека ова е тероризам. И пазите вие уште еднаш, за каков калибар се работи? Ова е влијање. Значи, обид за влијање. Не, он се обиде да ме замоли. Он се обиде да ме замоли. Не било влијање ако премиер бара промена на кривично дело. Туку тој ете, се обидел да ја замоли. Тоа рингишпил вртењето оставило траги. Јас немам друго објаснување. Јас одбивам, вие значи, донесете си закон јас... за амнестија, јас викам преквалификација, не вршам. Како на пазар да биле. Откако претходно имало укажување на пратениците, ком пратениците поточно, дека согласно делото за кое се обвинети и ставот на Кацарска, ги чека робија од 15-20 години. Откако ги уплашиле, требало да има и понуда. А понудата била полесно дело и веројатно ослободителна пресуда. Па он се обидел така да ја замоли, а таа му рекла: абе, ако ви требаат гласовите, изгласајте си амнестија. Обвинителка за колната дека ќе брани право и поредок, му предложила да се изгласа амнестија, чим е потребно за политичка одлука за промена на името. Вау, мислам, вау! Вие ќе кажете дека тој не сторил кривично дело со оваа замолница, мислам, како вака се моли обвинител од аспект. Тој е функционер со реална моќ, кој што ве вика и ви вика дека практично треба да промените дело, да го направите полесно, и тоа не е за вас не е кривично обид за влијање. Значи, тоа секој може да го направи, да дојде и рече... Не знам, мене прашањето ми е зашто не сте го пријавили ово, еве, да бидам најконкретен, да не јаш, те не идам како... Немало причина. Не е кривично дело директното мешање на премиер во работата на обвинителството. Тоа не е кривично дело. Кривично дело е да ја пееш химната, да држиш говор, да се шеташ низ собрание. Тоа е тероризам. Ова е... А, ништо. Нема причина да го пријави. А и како да го пријави кога се стари другари од улиците? И јас бев дел од граѓаните кои беа страшно разочарани од таквата ситуација.
Но за искрено тоа, се надевам. Затоа бе за и тоа... дел од Шарината револуција? Да, затоа бев. Колку тоа бе прави непристрасна во постапувањето? Јас сигурно сум се трудела и прво да бидам непристрасна. Јас бев дел од Шарената револуција. И беше, бајаги непристрасна беше. Мислам дека е една од понепристрасните луѓе кои сум ги сретнал во животот. Но ова не е се. Внимавајте на уште едно признание од истото интервју. Ви кажам, тоа беше, значи, негде околу последен пат мислам, ова кога почна пред истрагата за Рашковски. Мислам дека то, за тоа... Зашо остануваше збор за предмето за Рашковски? Да. Што сакаше да го повлече до обвинение? Па, сметаше дека не е виновен. Немаше уште обвинение, значи, уште го работевме предмето, дека не е виновен човекот, дека го познавам многу добро, време. Добро, не го чувствувате тоа како притисок да ви се јави политичар? Ама да добро, ви... видата. Апсолутно, јас го знам обвинението, бев на секое судење и тука нема дискусија. Но не го дали го чувствувате како притисок? Ви се јава политичар да ви каже дека неговиот пријател од влада, со кого возат мотори во Струмица, не е виновен. Како да на обвините се јавува? Кој што води страгата? Да, видете, кај нас никако сите функционираат така, без разлика кое. Второ признание дека Заев и се јавувал, овој пат да ја убедува дека Рашковски не бил виновен. И тоа повторно не било притисок и влијание од премиер кој се јавува на обвинителка да ја убедува во нешто. Тоа не било обид за влијание. Зошто? Ке одговори јакиот обвинител, абе, кај нас сите функционираат така. Го слушнавте ли вие тоа објаснување? И после, зошто 2% доверба? Абе, минус 2000% доверба е многу за вакви суштества. Како обвинители, како комичари, се малку подобри. Со намера да го загрози ставниот поредок или безбедност на Република Македонија ќе предизвика или сериозно ќе се закани со предизвикување експлозија, пожар, поплава или друго обштествено, општо опасно действие, или акт на насилство, создавајќи чувство на несигурност или страв кај граѓаните, ќе се казни со затвор од најмалку 10 години. Точно го прочитав, професорка. Да. Петка. Не мислев на рачето петка да ти пишам. Да ви давам. Не ми е проблем, наистина. Ако ви помага тоа... Колку си смешна, човече. Пукнав од смеење. Упс, признав дека пукнав. Може да ме обвини за обид за убиство, ама не. Кај обвинува таа само на обично признание, ако нема доказ? Можете ли да ми кажете кој му е раскрвали пример главата на Зоран Заев? Не може. Не можев да најдам во пресудата. Јас имам пресудата, ако сакате ќе отвориме. Не пишува. Видете, тоа значи народ фрла тврди предмети према нив. Сега, кој точно? Мислам дека не знам. Е, па како обвинувавте, ако не знаете кој точно? Тоа е клучното. Вие цело време се повикате раскрварени пратеници, раскрварени пратеници, и сам викате толпа. А не знаете кој е точно? Па не знам, може да сум знаела тогаш, сега не можам стварно да се сетам. А посочи ли Заев, се сеќавате ли, дали тој посочи кој му е допрено? Не, не се сеќам ни на неговиот исказ. Е, од кај да знае сега бе такви ситници и како да се сеќава? Мислам, зошто да се сеќава воопшто? Ке ти дадат пусулче, наречено обвинение, ке го подпишеш, на суд ке демонстрираш дел од твоите вештини како оние предходно видените, на вечер ке играш рингишпил, името ке се смени. Ти ке си мислиш дека си гений, а во вакви интервјуа целата јавност ке види со каква категорија си имал работа. И готово. Како ке го искоментирате тоа? Што началникот на СВР Скопје во тој временски период, според неофицијални сознанија, имал 205 полициски службеници на располагање, а на лице место ги немало. Не знам. Не знам ни дали ги имало, ни дали ги немало, ни колку имал на располагање. Стварно не знам.
Ете, и тоа не знае дали имал некој началник 200 полицајци на располагање кои можеле да придонесат за спречување на настаните. Зошто да го знае бе тоа воопшто, Вилма? Знаела таа доволно. Удри го Чавков, удри го Пешов, удри ги другите полицајци. Готово. Чича-мича, завршена прича. Дај да ти нацртам печена рачето. Се што ќе те праша, друго одговори го со не знам, не се сеќавам, не знам. Тоа го прават заборавените луѓе. И финално да се подсетиме уште еднаш за каков калибар се работи. Еве го она, не знам, односно незината заборавеност во уште една прилика. Како Вилма заборавеше во минатото кога беше обвинител? Последно, приговори го заборе два месеци. Го држа два месеци, го заборе. Го заборе, буквално, не го заборе, знаме тоа. Последно, приговори го заборе два месеци. Случајот е затворен. Или не баш, ќе покаже времето пред нас. Одиме на разговорот во студио. Вечерва со министерот за надворешни работи и надворешна трговија Тимчо Муцунски. Ќе биде многу интересно. Ви ветувам. Останете со нас. Започнуваме веднаш. Вечерното шоу петочно издание продолжува со разговорот во студио. Како што ви најавив, вечерва со нас е министерот за надворешни работи и надворешна трговија, тоа сите го забораваме, него МНР вака не останало во навика, но ќе зборуваме и за тој дел вечерва со Тимчо Муцунски. Добро вечер, добро дојде. Добро вечер, благодарам за поканата. Се навикна ли ти на делот НТ, сега е МНР и НТ? Па да, бара приспособување не само кај мене, туку веројатно и на структурата во рамките на Министерството за надворешни работи. Останати се некои законски аспекти кои што во следниот период, во следните месец дена, ќе треба да ги промениме за целосно да ги превземеме тие надлежности, бидејќи во моментот лежат и во други ресори во државната управа. Но тоа што би кажал, иако формалните законски аспекти се уште до крај не се доуредени, практично во делот на нашата секојдневна активност, веќе во полна пара работиме на тоа, даваме поддршка на процесот на привлекување на инвестиции, даваме поддршка на процесот на зголемена трговска размена на нашите компании, на државата со други држави. И на еден дел кој што често се подценува, за жал и во минатото бил подценете, а постојано сум во комуникација со македонски компании кои што не е тоа нешто страшно, но нормално е се случува, ни светот се соочуваат со различни предизвици, работи кои што треба да се разрешат и тука исто сакаме да покажаме една поголема ефективност како држава. Кога некоја успешна македонска компанија има проблем било каде, да бидеме тие кои што преку нашата мрежа често и јас лично се вклучувам да ги заштитиме македонските инвестиции надвор од државата. Колку беше тешко тоа приспособување ментално, пред си ако веројатно идејата за формирање нова ново министерство не се случи на 8 мај вечерта, нели сигурно сте имале како екипа во ВМРО-ДПМНЕ план и идеја за тоа, но едноставно да се приспособиш дека покрај делувањето исклучува во надворешната политика, иако тоа само по себе не го исклучува и другиот елемент, дека и посебен фокус треба да се даде и на овој економски аспект, односно можности во надворешната трговија. Тука си потполно во право, не е нешто ново. Напротив, председателот Мицковски за ова прашање прв пат мислам дека отвори дебата дури пред 3-4 години. Значи, не беше нешто ново дека еден од фокусите на надворешната политика ќе биде процесот на привлекување инвестиции и она портфолио на увоз-извоз кој што работиме на негова диверзификација. Така да уште во моментот кога тој ми информираше дека јас ќе бидам веројатно кандидат за министер за надворешна работа и надворешна трговија, веќе пофокусирано работев заедно со тимот кој што го формиравме, да не работиме само на онаа конвенционална надворешна политика, која што не е за подценување и е многу значајна, но и истовремено да бидеме подготвени и да се соочуваме со предизвиците и да креираме добри политики кои што ќе носат резултат. Така да, дефинитивно не беше изненадување, е еден силен предизвик кој што ќе го имаме тек во периодот што доаѓа. Да не забораваме на почетоков, колкав институционален шок во наводници или на позитивен, ако има и негативни сегменти, каже ги слободно, беше транзицијата од Обштина Аеродром во МНР.
Уф, много е различно, дефинитивно. Значи, работење во општина, јас велам, секој политичар треба да пројде дел од својата политичка кариера во локална самоуправа. Не велам дека треба да биде градоначелник, член на совет, работа во општинска администрација, бидејќи на локално ниво, прво осознавате како се креира политика од оној најдоприлив профил, директно граѓаните секојдневно да чувствуваат дали нешто добро правиш, некогаш и нема нешто добро да правиш, така, пак ќе го поправиш, да. И тоа е нормално. И да имате тој најнепосреден контакт на секојдневна основа, јас би рекол, месечно со стотици, ако не со илјадници граѓани, на еден или на друг начин ќе оствариш контакт. Работењето во Министерството за надворешни работи и надворешна трговија е една сосема друга димензија од политичкото дејствување, друг тип на надлежности, друг тип на секојдневни обврски. Се случува, јас веројатно сега во моментот немам статистика, но сум прилично убеден дека најмалку 70 до 80% од времето во моите скоро 4 месеци како министер ги поминато надвор од државата. И тука е таа една опасност, често и со премиерот тоа го збориме. Да изгубиш контакт со обичниот народ. Многу е значено да си свесен од каде доаѓаш. Јас би рекол, најголемите грешки во надворешната политика во минатите години е, бидејќи дел од луѓето кои што се занимавале со надворешна политика, имаат забравено од каде се дојдени. Лесно е кога си по тие убави згради, обкружен со луѓе секогаш позитивни, насмеани, со протоколи, по сите стандарди, тоа не велам дека е нешто лошо, така тоа функционира стандарт, тој свет. Да. Тоа е некој протоколарен стандард, како што кажат ти, но многу е лесно да заборавиш од каде потекнуваш и што е она што ти го штитиш. Бидејќи ти си таму, примерно, да штитиш национален интерес на една суверена држава. И да, битно е да бидеме присутни таму, битно е секогаш соодветно да представуваме ставови, да создаваме добри релации, но секогаш со свеста дека ти потекнуваш од своја држава, позади тебе стои твојот народ, македонци, албанци, турци, сите што живеат во оваа држава, но тој народ кој што ти го застапуваш и ги штитиш неговите интереси. И тоа е тука предизвикот, за разлика од локалната самоуправа, каде што постојано си со народот, тука природата на работата те носи надвор и веројатно тој шок на постојано патување е нешто со кое што треба да се соочиш. Јас често велам, некој од надвор кога го гледа, вели супер е, лесно е, нонстоп патуваш. Јас не се жалам. Човек никогаш не смее да се жали и за најголемиот предизвик кога тој сака да го реализира тој предизвик, но има напорен аспект на сето тоа. Но фокусот, јас велам, секојаш ми е што се случува во државата, што е тоа што македонскиот народ го очекува од нас. Особено, твојот ресор е оној каде што и во следниот период на грбот на надворешната политика ќе се кршат копијата, бидејќи просто таков ни е късметот, и географски, и историски гледано, и во моментов, нели, нашата перспектива за иднината во огромен дел зависи и од начинот на кој што ќе се справиме со оваа сложена состојба околу интеграциите кон Европската Унија, бидејќи тие сами по себе значат пристапност до фондови, пристапност до стандарди и кој што треба, нели, да ја подобрат работата внатре. Но ќе зборуваме детално за твојот ресор во текот на целата емисија. Би сакал на почетокот да ми кажеш како ги оценуваш првите 100 дена на твоите колеги? Мислам дека се успешни. Секогаш може подобро и сите ќе можеме подобро. Веројатно има и работи за кои што има простори за критика, тука се вклучувам и себе си. Нема никој кој што е идеален, но значено е тоа што добро се работи. Значено е тоа што нема скандали. Значено е тоа што граѓаните чувствуваат дека конечно власта работи за реализација на нивни интерес, што гледаат проекти, што гледаат желба за работа. И тоа е она што веќе во првите 100 дена оваа македонска влада ја направи различна од предходната македонска влада.
Суштината на нашата работа е да реализираме проекти, да штитиме интереси, да создаваме просперитет, економска благосостојба. И би рекол дека, сметам дека добро се работи во првите студена, дека се покажуваат првите конкретни резултати, дека се враќа до вербата на граѓаните во институциите на системот, а сега следува, јас би рекол, потешкиот период. Полесното беше да се промени перцепцијата. Перцепцијата сум убеден дека е променета, дека имаме влада која што работи во интерес на граѓаните. Сега, од првите студена до првите 6 месеци од работата на владата, ќе се гледаат голем дел од оние проекти за кои што говорим. Иако некои успеавме да ги реализираме и во првите 100 дена, но сега доаѓа најтешкиот период, ќе има предизвици, ќе има работа, но ентузијазмот и енергијата кој што се гледа кај функционерите, не само министрите, би издвоили голем број директори кои што ги гледаш сакаат да реализираат проекти, да се соочуваат со проблеми, со некогаш со недостаток на квалитетен кадар, со ужасна состојба во буџетот, со многу наследени проблеми од своите претходници, но сепак треба да гледаме позитивно, треба да гледаме напред и треба да гледаме на реализација на сето оно што сме го ветиле во кампањата и доколку ВМРО-ДПМН не знае нешто добро да прави, тоа го докажуваме, знаеме да реализираме проекти. Во првите 100 дена на предходната владеачка гарнитура, ќе зборувам за првите 100 дена од 2017 година, за да влеземе во твојот ресор, не беше ни во првите 100 дена, туку беше во првите 62-3 дена, беше подпишан договорот за добрососедство со Бугарија на 1 август 2017, а почна на 1 јуни, мислам, да работат како влада или 1 јули, не е важно. Но во првите 100 дена тоа им беше носечкиот проект, подпишан договорот помеѓу Зоран Заев и Бојко Борисов со она несрекна, клучна, пресудна клаузула за така наречена заедничка историја. Дали од таму потекнуваат сите проблеми денес формално правно, ако може да кажеме, бидејќи ние може да предпоставуваме дека Бугарија би се обидувала да не блокира и по друг начин со цел да постигне некои свои идеи и цели, меѓутоа доколку го нема тој договор во тој формат со заедничката историја внатре, дали ќе има такво, ќе наидуваа на некакво си разбирање помеѓу партнерите во Европската унија. Попрво да се навратиме на разликата од првите 100 дена. Ние во првите 100 дена, јас би рекол, се гордееме примерно што почнавме да ги реализираме оние проекти кои што се значени за граѓаните кои што живеат во државата. Покачени пензии за пензионерите. Директна помош за студентите преку ваучери кои што се обезбедуваат од страна на државата. Се нормализираше нешто што и така треба да е нормално, но за жал не се реализираше во последните години. Учениците добија учебници на почетокот на школска година. За жал бевме стигнати до тоа ниво. Јас велам, влада може да биде успешна во делот на надворешната политика, доколку има резултати дома. Мојот успех надвор од државата, бидејќи јас имам примерна цел да представувам државата политички надвор од нејзините граници, но и економски, инвестициски, но ќе можам тоа успешно да го правам само доколку моите колеги се успешни во својата работа дома. И од таа гледна точка, таа е таа дискрепанца туку од предходната влада до актуелната влада. Ова е влада која што е фокусирана на своите граѓани, на реализација на интересите на македонските граѓани во својата држава. Во делот на надворешната политика и овој договор за кој што ти зборуваш и се тоа на друго кој што ни е најголем предизвик во следниот период и периодот кој што доаѓа, како што рече ти, голем дел од фокусот ќе биде и на тоа што ресурот кој што аз го предводам ќе го работи, е заради лошо поставени процеси од минатото, вклучително и ова за кое што ти говориш. Многу е лесно една влада, еден председател, еден премиер, еден министер за надворешни работи, кога нешто ќе се побера од нив, од некој сосед, од некоја меѓународна организација, веднаш да реализираат. И така, пред тие луѓе, бидејќи ќе го реализираме веднаш што тоа тие бараат од нас, можеме веднаш да ги освоиме и нивните симпатии, и бидејќи знаете како, многу е убаво, ќе побарате нешто од некого, тој веднаш ќе го реализира, вие сте веројатно најдобриот човек во свет за него. Но, за жал, во минатото не се размислувало за репрекусиите.
од сето оно што било реализирано. И затоа ние сега се наоѓаме во една доста сложена ситуација, нешто што е народски кажано криво насадено, треба сега да го исправиме. И ќе бидеме внимателни. И немаме потреба ние во ништо да брзаме, освен во реформите дома. Тука имаме потреба многу да брзаме. И во делот на правосудство, и во делот на реформа на јавна администрација и економи инвестиции, тука имаме потреба да брзаме, бидејќи граѓаните очекуваат резултати, како што имавме потреба да брзаме да обезбедиме учебници, покачени пензии, да обезбедиме помош за студентите и низата друга мерки, нема тука дилема. Во делот на надворешната политика, бидејќи нема да бидеме попуслива надворешна политика, треба да бидеме внимателни при одлучувањето. И така ќе ја поставиме надворешната политика и така сум убеден, на среден и долг рок, ќе имаме одржливи резултати кои што ниту ќе создаваат фрустрации кај нашите граѓани, ниту ќе создаваат дополнителни проблеми и со нашите соседи и со сите наши клучни партнери. Верувам дека дел од дилемите меѓу народот беа пред да ја започнете вашата приказна како екипа сега во однос на ветувањата дека нели точно ќе се води ваква политика каква што ќе се води. Тие дилеми беа подкранувани со кампањата или пропагандата на политичките опоненти, конкретно мислам на поранешната владеачка структура, па и левица. Левица на пример излегуваа со некакви тајни информации за тајни состаноци. Ова пред година дена беше за имало тајни средби помеѓу премиерот Мицкоски и тогашниот премиер Ковачевски, кај што договориле заеднички некаков план за усвојување на бугарскиот диктат и така натака. И, но природно е нека одредена скепса кај дел од народот да се јави, да види како тоа ќе изгледа на терен. И сега настапувате и ставот е конзистентен, ист каков што беше пред изборите, ист каков став за кој што граѓаните и гласа, 430 илјади добивте на изборите на 8 мај. Но како тоа изгледа од ваша перспектива, сега од ваши очи, она што го најавувавте, добивате прилика го спроведувате и се соочувате со светот надвор, нели? Со политичката фамилија, политичко-економското семејство кон кое што целиме стратешки, тоа е Европската унија, со нашите стратешки партнери како Соединетите американски држави. Како изгледаше тој прв контакт? Имаше ли опипавање на стомакот? Дали имаме ние мек стомак или некако држава, зборувам од нивна страна, или па вие да пробате до каде може нозете да ги пуштиме? Како изгледа тој контакт, ме интересира? Таа комуникација е постојана, но ние имаме еден пристап за кој што и премиерот постојано зборува и во неговите интервјуа, и кога ние се координираме, дека нашите аргументи, темелите на нашите аргументи треба да бидат логични. Кога не сте секогаш попусливи, кога давате контрааргумент на тугиот аргумент, треба да има логика, за да има разбирање. Ако нема логика, е инат. Апсолутно. Така се перцепира. И ние велиме, ние сме насочени кон тоа да бидеме кредибилен партнер во НАТО алијансата и да целиме да станеме полноправна членка на Европската унија. Како тоа ние ќе го докажеме? На дела, преку нешто што е наш заеднички интерес. Пример за тоа даваме, државата е 100% усогласена со заедничката надворешна и безбедносна политика на Европската унија. Ја усвоивме реформската агенда, еден навистина сложен процес кој што ќе бара од нас темелити реформи во целокупниот систем од владење на право до економија, јавни финансии, транспорт и така натаму, кој што не отвора кон така наречениот план за раст за Западниот Балкан. Во неколку меѓународни организации, иако сме мала држава, во последниот период донесовме многу храбри одлуки, насочени кон заштита на стратешките интереси на сите наши партнери. Тоа беше нешто и што го спомна и се заблагодари колешката Бербок на последната пресконференција заедничка, која што имавме во Берлин. Но, кога сметаме дека се засегнати нашите национални интереси, да потврдуваме дека сме усогласени со вашиот вредносен систем, но велиме тука ги надминуваме и границите на европскиот вредносен систем и затоа даваме логични аргументи за како да го движиме тој процес напред. И кога ќе представите логичен аргумент, најчесто, со огромно мнозинство, гледаат на тоа со симпатија.
и вело да, така. Согласуваме и не можеме да ви кажеме не на овој аргумент. Е сега после тоа треба да бараме решение. И тоа е веројатно најкомплексниот импут во оваа равенка која што имаме сега. Имаме проблем. Треба да се најде решение, земајки го во предвид тој импут кој што ние го даваме, кој што велиме 30 години постојано на оваа држава, на овој македонски народ му се прават неправди. До кога ќе трае тоа? Кога еднаш ќе кажеме доста беше од неправдите, сакаме да бидеме објективно оценувани. И тоа ќе биде многу тежок процес. И аргументот кој што многу често го користаме, утре да ни дојде, на пример, Холандија, да ни рече ставаме вето, бидејќи не реализирате реформи во делот на правосудството, јавната администрација. Животна средина. И ако тоа е легитимен аргумент, немаме логичен одговор на тоа, ако на вистина не реализираме реформи. Но да дојде некој и да ви рече, вие ги повредувате малцинските права на одредена група на граѓани, кога фактографски знаеме дека не е така, не е тоа субјективна оцена на Тимчо или на Богдан. Тоа го знае секој во Македонија. Ама има институции кои што се мерливи, кои што тоа ни го кажуваат. И ние велиме, добро, дали е тоа навистина така? Ајде да видиме кои институции, не во нашиот домашен правен систем, во меѓународниот правен систем даваат оценки на тоа. И таа е таа борба која што ние ќе имаме, борба, политичка борба, секако. Да, таа е во сферата на абстракцијата може би е навлезена, но тој е тој предизвик кој што ќе го имаме во следниот период. Но ќе се навратиме на нешто и ти што го кажа, ние пред нашите граѓани имаме излезено со ветување точно за како ќе водиме нашата надворешна политика. И лично јас како човек, а тоа го знам и за владата и за председателката, не планираме да одстапиме од сето оно што сме го ветиле на граѓаните. Во рамките на тоа, секое рационално, секое логично решение сме подготвени да го прифатиме, но решение кое што ќе даде известност на државата движејќи напред кон европскиот пат. Е сега на почетокот на мандатот, веднаш по почетокот на мандатот, бевте во Вашингтон, а сега најактуелно ја спомна и ти посетата на Германија, чином прво Берлин, па Минхен или обратно беше. Да. И онаа пресконференција со Бербок, германската министерка за надворешни работи. Зависно од настроеността на одредени медиуми во Македонија, таа беше толкувана на различен начин, но утре дента премиерот Мицковски ги сподели своите позитивни впечатоци, сумирани, комплетни, кажа дека е многу поголем оптимист него што бил предходно, дека можеме да бидеме разбрани, еве да парафразирам слободно. Замолувам да споделиш колку што е можно повеќе твои впечатоци, да не речам детали, бидејќи тоа ми е работа, иако знам дека, нели, тоа е сензитивно прашање, сензитивни односи. Председателот Мицковски зборуваше дека имал директно порака од председателот Макрон, па имавте средба со канцеларот Шолц и така натака. Но што е тоа што е коренот на тој оптимизам? Предпоставувам и навестите во предходниот одговор за разбирачката која што имаат, која ќе се соочат со логични аргументи, но од друга страна па Бугарија е една од тие 27 кои што се на масата. И Европската Унија функционира, како што каже и Бербок. Не знам зашто некој би се шокирал кога ќе каже дека да одлуките се носат со консензус. Вели, јас не сум за и таа позиција не изнеја се разбирам. Бидејќи така, поради консензусот, и малите имаат мој како големите. И тоа е плюс интерес за учество на нели, таа голема маса на Европската Унија. Но на што го темелиме сега ние нашиот новиот импулс во градењето на нашата приказна кон Европската Унија и генерално односите со сите наши стратешки партнери. Тука е веројатно исто една голема разлика помеѓу тоа да се градоначелник на аеродром и министер за надворешни работи. Како, кога би гостувал како градоначелник на аеродром, би дошел гледајќи да ти кажам се што правам во текот на еден ден и да споделам со тебе секоја возможна информација. Тука со оваа работа, за жал, има некои работи
кои што доколку во јавноста веднаш би ги споделиле, би ги нарушиле нашите интереси, македонските национални интереси би ги нарушиле и затоа ќе бидам некогаш и повнимателен од се разбира, имам што треба. За тоа, но прво кога е во прашање посетата на Германија. Тоа беше едно исклучително успешна посета. Прво од гледна точка на тоа што се случи во рамките на Берлинскиот процес, се одблокираше еден регионален трговски договор, ЦЕФТА, кој што долги години беше блокиран. И за поздравување улогата на нашите партнери од Германија во посредувањето на тоа одблокирање, се подпишаа неколку договори кои што ќе значат многу и за нашите студенти, за нашите стопанственици и за привлекувањето на странските инвестиции. Премиерот имаше билатерална средба со неговиот колега Шолц. Јас имав билатерална средба и заедничка пресконференција со мојата колешка Бербок. Навистина, да, се согласувам. Секогаш кога има такви пресконференции е прашање за интерпретација. Министерката Бербок ни кажа нешто што е ноторен факт. А тоа е дека се очекува од нас уставна промена. Тоа е ноторен факт. Тоа е... Никој не бега од тоа. Прашањето е како ќе дојде до таа уставна промени и што друго ние ќе обезбедиме за да сме сигурни дека по една таква хипотетичка уставна промена нема повторно да се вратиме во истата ситуација во која што сме сега. Но истовремено министерката Бербок сега, денес јас не знам портпарол, но еве парафразирам некои работи што ноторно ги кажа дека и таа лично во делот на проширувањето води иницијатива во рамките на Европската унија за првпат и толку отворено тоа го кажа, за примена на моделот на квалификувано мнозинско гласање, посебно при процесот на проширување, истакна улогата на владата во делот на надворешната политика во штитење на заеднички интереси, пофали неколку инвестиции, инвестицијата на Алказар во делот на чистата и зелена енергија, паркот на ветерници, јавна пофали таа инвестиција, кажа дека владата е посветена на реформи. И сега, тоа е на крајот на ден прашање за интерпретација. Суштината и пораката која што ја упати пријателска Германија е дека во нашата држава гледаат клучен партнер кон европскиот пат. И мислам дека погласна порака од средба помеѓу премиер и канцелар и средба помеѓу двајца министри за надворешни работи во рок од два дена не може да добија ниту една друга држава и ние веруваме во Германија и веруваме во нејзината посветеност за изнаоѓање на решение кое што ќе ни го одблокира патот кон отпочнување на преговори. Бидејќи колку и мојот предходник и предходниците на владата сакаат пред граѓаните да создаваат илузија дека ние преговараме, еве доаѓаме до моментот каде што повторно се потврдува фактот дека ние не преговараме со Европската унија. Немаме отворено преговори. Се доведуваме во таа ситуација да негираме лажен наратив кој што се создаваше. И треба да се најде решение, но решение кое што ќе биде во согласност со нашите интереси. И јас не сум во делот некој да мора да ги слуша моите совети, но слушам во последниот период многу совети од предходниците кои што седеа и да раководат институцијата кој што јас ја раководам и во делот на владата и така натаму, доколку можеле, доколку мислеле дека може подобро, може ли да направат нешто подобро? Тие се тие кои што не доведоа во оваа ситуација во која што сме сега како држава, креирајки проблеми наместо да нудат решение, и подобро би било да се фокусираат на некои други професии, затоа што се докажа дека во политиката се неуспешни. Прво, гледаме што се случува во државата, а второ, на крајот на денот, најобјективното мерило за тоа дали сте успешен или не сте успешен во политиката, е процесни избори. И граѓаните го кажаа тоа што го кажаа. Точно, тука има... Сеја имаше и Бујар Османи интервју, и Никола Димитров имаше некој интервју вчера или завчера. Чинам, при што да ми падна во очи таа идеја на... Тоест, конструктивност на Бујар Османи, смисло, тој со повторно го понуди, не повикан од никого неговиот капацитет, да изнајде некаков си модалитет, смисло да биде задоволена и власта и незината политика и Европа, односно преговарачката рамка, од која што Бугарија е совршено задоволна и беше малтене едногласно усвоена од сите присутни пратеници, кога ја гласаа само еднаш. Немаше две гласања во Софија, а тука ние исто глумевме за јавност дека има први, втор француски
предлог. Во Софија имаше само едно гласање за првиот предлог, бидејќи вториот беше три запирки буквално се сменија, кои што овдека беа прогласени како историски успех, поради кој што историското не на Ковачевски после 5 сати стана историско да. Но прво да зборуваме за вашата идеја, после може да ги анализираме и другите идеи. Генерално, за сега, делува дека планот е да се понуди како логично решение, бидејќи ценам да, дека токму логиката е клучен елемент во каде што ние ќе наоѓаме нашата моќ како помала земја, како земја која што не е членка, но едноставно се стреми сака да биде прифатена и разбрана како кооперативен партнер. Логично решение со кое што викаме, оке, ворете, ја прифаќаме обврската за спроведување на уставните измени како дел од преговарачката рамка, но поучени од досегашното искуство да сите ветани дојдеа после тој договор за пријателство и добрососедство, односно односите се влошија до тоа ниво после договор за пријателство, да Бугарија е најголем непријател за македонските граѓани на анкети од лани, преклани и така натаму, а не била таква пред тој договор. И сега ние нудиме солуција тоа решение да има одложено дејство, односно ќе покажеме дека сме еве ќе ја задоволиме формата, иако човековите права тука ги гарантира нашиот устав на сите граѓани без оглед дали тие се или не се во уставот метнати, но дејството да е одложено со цел еден механизам плюс да им оневозможиме на оние кои имаат такви намери од истокот да ни прават проблеми како и досега, кои што се во суштина идентитетски, никакви други. Само сега маската е човекови права. Во преговарачката рамка стои дека треба да направиме уставни измени. Ама постои ли можност едноставно да на ново толкување дека рокот кој што не е вметнат да не биде константа во равенката, односно просто да толкуваме правно или тоа ќе нема никаква вредност ако ние толкуваме еве изгласавме, но одложеното дејство ќе биде откако Бугарија тоа ќе го ратификува. Францускиот предлог, како го гледате, низ тоа како е поставен во рамките на институционалното окружување или тој институционален и административен систем на Европската унија, има правни и политички аспекти. Правниот е самата преговарачка рамка, а политичкиот е заклучоците на Советот. Јас сум убеден дека овој модел за кој што ние го имаме представено е во рамките и усогласен и со правниот и со политичкиот аспект. Јас сум убеден за тоа. Но истовремено поентата е да обезбедиме консенсус во ЕУ или да најдеме начин за консенсус. Што е чисто политичка задача, не правна. Така е. Тоа е политички процес со кој што ќе имаме гаранции дека доколку одиме напред со овој модел, кој што има и комплементарни делови со него, ние постојано зборуваме и за потребата од Бугарија да преземе конкретни мерки насочени кон примената на пресудите на Европскиот суд за човекови права од Страсбург. И сето ова мораме да го направиме како еден комплементарен пакет кој што ќе обезбеди и добро и вие Богдане се осврнувате на тоа, тоа е доверба на двете страни на границата. Да се навратиме пред 10 години, па и повеќе од 10 пред 15 на години помеѓу Македонија и Бугарија во тоа време и помеѓу македонските и бугарските граѓани никаков проблем не. Немаше никаков проблем. Напротив, освен на интернет форумите, нели? Да, не тоа... ама во регион секогаш ќе има конфликти, посебно на интернет ништо. Кога луѓето се заскриени зад профили се, најгласни, најголеми патриоти, тоа знаете како. Таму беше оној онлайн свет сепариран, таму беше капсулиран, сакам така. Да кажам, жестокиот диалог. Сега е пренесен на секаде буквално. Вие денес и помеѓу држави со добри односи на интернет форуми и по социјални медиуми се ке најдат. Имен. Но реално, кога се посетувала државата и туристички и службено, било генерално една добра и позитивна атмосфера. Сме сакале да се движиме напред. Сега да отидете во таква посета, за жал постои тензија. Тоа реално сум го почувствувал и при мои приватни посети, и при мои службени посети. Сосема непотребно, сосема неприродно. И
кој ги влошува односите? Добрите односи помеѓу граѓаните ги влошуваат лоши политичари. Ние имаме обврска да се обединиме, да зборуваме отворено меѓу себе, дали можеме нешто подобро да направиме, да си дадеме критика кога е тоа потребно си направи, да се пофалиме кога сме заслужиле да се пофалиме, но реално капацитетот на слаби политичари и тоа домашно слаби во недостаток на нешто што да испорачуваат на своите граѓани, и тука ќе бидам искрен, и наши претходници ги вбројувам во тоа купче, да ги поделат своите народи. Тој капацитет, тоа е застрашувачки. Јас велам, ние сме една нова генерација во политика. Тие имаме обврска да гледаме напред. Како што на нас ни одговара да се движиме кон европскиот пат, така логично и на нашите соседи им одговара да се движиме ние кон европскиот пат. И тие имаат не само политички, финансиски, економски, образовен, секаков интерес. Имаат интерес ние да се движиме напред кон европскиот пат. И мораме да ги убедиме во тоа. Не велам ќе биде лесно. Не можам да гарантирам ни успех. Но мораме да имаме поинаков пристап од нашите предходници, доколку сакаме да бидеме почитувани. Тоа што тие пред нас го правиле, многу е лесно и ние да го правиме. Но ако се движиме и гледаме напред, сметам, со добра верба, со позитивна енергија, ќе ги надминеме проблемите. Јас сум се соочил, нали, сподели искуства од атмосферата која што се чувствува, таа тензија помеѓу односите. Јас сум посведочил на луѓе од Бугарија кои што се плашат да дојдат во Македонија бидејќи мислат дека ќе бидат плукани, тепани и така натака. Тоа е така бидејќи на нивните телевизии постои таков еден предоминантен наратив кој што јас ценам дека не е случаен, бидејќи не е возможно само такво отсликување да имаат интерес медиумите, иако, нели, жолтилото продава, нели? Но само тие аспекти да се отсликуваат по тој начин. Уствари, погрешно е само тие аспекти, бидејќи тие тука не постојат. Но јас не сум видел да, не знам, кога последен пат те поканиле во Бугарија на некоја телевизија да гостуваш? Си имал ли такво искуство? Во последно време искрено не сум имал. Не се сеќавам. Односно, не се сеќавам да сум имал, да. На нивните телевизии се појавуваат луѓе, македонци кои што заминале таму, со многу жестока реторика и кои ја опишуваат својата судбина по најзол начин, како да живееме во паралелни реалности. Или аналитичари од Бугарија кои што раскажуваат овде за ситуации како случајот Пендиков, како имаше од Лабуништа еден човек кој што исто имал некаква учествувал во тепашка или не знам, некој гудрил, тврдеше дека е тоа етнички инцидент или што би рекле по филмовите во Америка Is it Kazan Black. И сега човековите права се новата парадигма. Чисто сакам да испитаме колку лесно или тешко ќе оди тоа убедување после изборите во Бугарија кои што се наскоро. Човековите права се новата парадигма на нивната стратегија кон Македонија. Самиот Румен Радев на средба со Сдруженија на Бугарите од Македонија вели, тоа клипче сум го пуштил 400 пати и уште 1400 пати ќе опуштам, бидејќи е целата суштина. Кога е Румен Радев во прашање? Некој нов председател утре? Се надевам дека ќе има поразличен однос кон Македонија, со самото тоа и подобар. Но самиот тој вели, тешко беше на нашите партнери во Европа, кои сакаат Македонија час поскоро да влезе во ЕУ од чисто политички причини, да им објасниме кој е Самуил, кој е Гоце Делчев, вика тоа не го разбират. Ама кога почнав да им зборувам, вели, за човекови права, тоа го разбират. Фактички сакаат, а вели претходно не разбират која е суштината на спорот. Значи, суштината на спорот за него е идентитетска, но сега ќе ја препакува во човекови права. Тоа е многу перфидна и сложена ситуација со која што треба да се соочиме сега. Мене лесно ми е, не знам, во стендап ќе го распукам, ќе се испразнам душата, луѓето дома ќе гледаат и тие ќе доживеат некоја мини катарза, ќе речат да, окей, исправно размислуваме, исправно ги цениме и критикуваме работите. Но ти, председателот на владата Мицкоски, сите вие ги имате врелите костени во рака, бидејќи ние ја делегиравме како суверен ја делегиравме нашата доверба и право да одлучувате кон вас.
И како преска кога листав низ мобилниот, сакав уште една вест која што ја прочитав да ти ја соопштам, можеби не си ја фатил бидејќи од синоќа, но македонски организации во Бугарија, вклучувајќи го и македонскиот клуб за етничка толеранција, оваа година повторно се соочуваат со забрани за одбележување на Кресненското востание. Доставиле барање до општина Кресна за планираното полагање на цвеќе пред споменикот на Димитар Поп Георгиев Беровски, но општината ги отфикарила народски кажано, бидејќи градот имал други настани планирани дента, поради кои што нивното чествување не може да се одржи. Сложена ситуација е. Тие се жалат на повредени човекови права, а ги повредуваат правата на македонците таму, додека пак ние обвинети за кршење на нечии човекови права, а не го правиме тоа, сега треба пак да најдеме некаков пат на разбирачка со нив. Тој аргумент, објективно да гледаме, јас не гледам дека некаде им проаѓа. Зборувам кај сите наши клучни партнери. Добро е, добро се чуе. Затоа што многу лесно се делегитимира. Да дојде било кој колега мој министер амбасадор да ми каже имаме проблем со правата на бугарите во државата, им рекол добро, дали може да ми дадете пример? Јас барам не знам за тако. А и доколку има, се може да се случи. Јас не можам да исклучам дека таква некоја состојба нема да настане. И институционално, и приватен сектор, и во меѓучовечки односи. Тука институциите постапуваат. Но нема таква атмосфера и амбиент. Тоа нема таква... Прво, ние сме генерално питоми добар народ. Македонскиот народ е добар народ. Така е. Сака пријателство, не сака непријателство. Инхерентно таква е нашата природа. И затоа сум убеден дека никој нити трпи дискриминација, а доколку некој дискриминира, барем ако за нешто имаме воспоставен и функционален институционален систем, тоа е за човекови права на малцинства. Тука одиме надвор над европските стандарди. Дури некојаш и претеруваме, но не е тоа ништо лошо. 21 век е треба да се грижиме за човекови права. И на сите странски представници им велам како беше на спортската, погледни семафор. Така беше? Да погледнеме во семафор. 17:00 е. Или 14:00, не знам. Ноторен факт. Извештајте на Советот на Европа кои ги гледате, не само на ИСЧП, туку и институциите во рамките на Советот на Европа. Неодамна имаше така. Ако имаше неодамна, каде што отворено го критикува на нашиот сосед Бугарија, дека тој не ги применува пресудите на ИСЧП и ги повредува правата на македонците кои што живеат на територија на Бугарија. А ние и во минатото, ако во нешто сме добри, тоа е во примена на пресудите не се чепа. Секоја држава греши. Секој административен, па и правосуден систем може да направи грешка. Но ние знаеме да учиме од нашите грешки и да созреваме од нашите грешки. И би посакал, бидејќи Бугарија е наш сосед, да учи како низ праксата на Советот на Европа може едно општество да созрее, да стекне повисок степен на вредност. Тоа е, јас велам, едно искуство кој што и ние можеме на нив да им го пренесеме, како треба да се негуваат европските вредности. Би сакал токму сега да пуштам едно видеоклипче од 90 секунди од ова во Советот на Европа, така? Да, пред колку десетина дена? Имав прилика, голема чест ми беше дадена пред околу десетина дена да се обратам пред парламентарното собрание на Советот на Европа. Прво имав своја обраќање околу 10-15 минути, потоа имаше можност и сите пратеници кои што се таму да ми постават и прашања по различни теми. Посебно мене ме радуваше што рекорден број на прашања ми беа поставени од пратеници од Бугарија. Добре. За да можеме и отворено, низ диалог да дискутираме за многу прашања. Ова е одговор на едно од тие прашања, предпоставувам, така? Ако, или коментар? Ако не е дело од одговорот, ако седам доле на маса, тогаш е да. Дака, што си завртен комплекс. Да, епа тогаш да, тоа е одговор на прашање на пратеник од Бугарија. I do not know of a case of the Bulgarian minority being harmed in our country, but if you know a case, then let's speak together. Let's work institutionally. Let's work to advance the rights of minorities in both countries, understanding the different constitutional systems that we have. You give us examples of what we can do better, but we can also give you examples of what you can do better.
when it comes to implementing the decisions of the ECHR. Here we are a model country. If we work together, by example, with continuity in our models of governance, then we will advance our region forward. We are young generations in politics. We can look back at the histories of the 17th, 18th, and 19th century. But let's talk about the 21st century. Let's talk about artificial intelligence. Let's talk about trade. Let's talk about the huge tourism potential that exists between the two countries. All of our neighbors are our friends, and we will behave in that way. But help us so that we can help you. Let's move the region forward towards the EU membership. Our path will not be easy, but if we respect the agreements that we have achieved, such as obligations for you to help us move forward in light of the Good Neighborly Treaty, then without a doubt, there is a European future for the whole region. Тоа ли беше господинот што го имаше во кадар кон кој се обраќаш? Да, тоа беше пратеникот од Бугарското собрание. Од која партија, што... чисто да не знам дали? Герк Георгиев е името на господинот од ГЕРБ. Од ГЕРБ, од ГЕРБ, да, да. Од нашата сестринска партија во рамките на Европската да, народна има партија. Има таму и од други партии. Имаше од поеке партии од какви партија. Прашања ти поставува? И после ова, дали, еве, ова е пред камери. Се случува ли, доколку цениш да соопштиш таква работа, позади камери, во неформална комуникација, дали си ја олеснува душата и тие? Јас би рекол дека после тоа срдечно се поздравивме, имавме коректен разговор, не би сакал да споделам, бидејќи не соодветно разговорот кој што имавме, но со сите пратени, со голем дел од пратениците кои што ми е поставија прашањето, имав прилики и после тоа да се видам. Јас пораката кој што сакам да пратам во соседна Бугарија е дека никој не добива ништо од тоа што се прави. Освен на трети страни. Има, ако анализираме не, геополитика по глобално... Во меѓусебните односи ние не добиваме ништо. Да. Затоа велам, пораката во Бугарија што ја пренесом. Да, во геополитиката дали има трети страни на кои што им одговара оваа сустем. Апсолутно, Апсолутно. Да. И регионално. Но во односите губат бугарскиот народ и губи македонскиот народ. Да. Така е. И сме апсолутно губитници од двете страни на границата. И ќе повторам, не само политички, не само социјално. И тоа што го кажа. Туризмот губи, трговијата губи, образованието губи, можноста за различни проекти губи, инфраструктурата губи, бидејќи се создадена култура на меѓусебна недоверба. Бугарскиот и македонскиот народ во моментот, за жал, не се веруваат на себе. И како можеме ние да се веруваме кога сме оптеретени со значено е минатото, многу е значено за осознавање на сегашноста, со никакво подценување не гледам кон него. Но не можеме ние како политичари како носители на функции да бидеме оптеретени со 16, 17, 18 век. Само со тоа, да. Само, значи, ние треба да го познаваме нашето минато. Точно. Но ние треба да бидеме свесни дека денес носиме одлуки за еднината. Дали за еднината на бугарскиот и македонскиот народ има било каков логичен интерес да се случи ова што се случи. За мене нема никаков аргумент. И тоа отворено, некојаш би рекол, може би и емотивно, но отворено, го кажувам секаде каде што. За мене нема логика се тоа. Кој е твој впечаток? Дали овие луѓе со кои што ти комуницираш, не само во Советот на Европа, Европски парламент, на било кој форум, зборувам за луѓето кои што доаѓаат од Бугарија, искрено ли тие мислат дека ние ги мразиме, дека сме нетолерантни? Дали е возможно два соседи кои што во едни други услови би можеле на вистина да се најблиските соседи, толку многу да не се познаваат во ера на во дигитално доба, бидејќи ја себе на пример ги следам нивните YouTube канали на нивните телевизии, но во нивните вести се застапени ставови генерално на политичарите. Се случува од време на време да најдеш и постав на некој интелектуалец кој што е малце поотворен или повеќе отворен кон блискоста на двата народи, македонскиот и бугарскиот, но генерално тоа е политиката. Можно ли е нивните политичари да не ја знаат реалната состојба и токму ова што сега го правите како екипа да е една состојка која што не достигала во односите, која квалитативно може навистина да ги промени и подобри. Мислам многу што многу штети во последните години на меѓусебните односи, а тоа е дека нашиот сосед е во постојан процес на избори. И кога сте во постојан процес на избори, малку
и медиумското окружување и социјалното окружување функционира во една може би најсоќен систем, па едно малку по социјално тензична состојба, каде што има постојана потреба од различна пропаганда. За жал, има политички субјекти кои што мислат дека добиваат нешто од пропагандата насочена во спротивставеност со тоа што е наш интерес како држава. И може би тоа ја загрева таа негативна атмосфера спрема нас, но затоа ние штити, за да ги заштитиме најдобро нашите национални интереси. Има такви кои што ќе ми речат да идете да им кажете вака, така, они се вакви. Знаете, она, има луѓе кои што очекуваат емотивно да настапите. Јас велам, за да можеме квалитетно да ги штитиме националните интереси, ние треба да функционираме во духот на онаа питомост кој што има македонскиот народ. Да кажеме, прво не попуштаме по секоја цена, тоа не доаѓа во предвид, но истовремено сакаме со добрина да видите што е тоа што е наш заеднички интерес. Во таа насока беше и посетата на председателката Силјановска Давкова, заедно со македонската опера и бале на Софија. Жалам што излезе ситуацијата како што излезе. Тоа говори за некој друг, не говори за нас, но ќе продолжиме со позитивни иницијативи. И таков ќе биде мојот пристап. Ние имаме многу, многу, многу повеќе што не обединува отколку она што не дели. Најлесно е да создадам омраза против бугарскиот народ заради тоа што бугарската држава го прави на македонскиот народ. Но, јас сум длабоко убеден дека и огромно мнозинство во таа држава интимно разбира дека ние треба да бидеме пријатели и треба да се движиме напред. Денеска проследив на изјава на премиерот Мицкоски, беше одговор кон Илијана Јотова, подпредседателката на Бугарија. Не успеав да ја слушнам, само го прочитав насловот и кратката содржина на веста, каде што и советува, препорачува, порачува да им дозволат, барем на нашите македонци таму, барем да формираат здружение кои што нема да се по тоа забранувани. Можно ли е тоа да е некој некој мегник на кој што ќе се најдеме, обидувајќи се да дојдеме до некое решение, имајќи предвид дека да за очекување просто процес на преговарање е таков. Тргнуваш од една позиција, другиот тргнува од друга позиција. Накрај мора да се најде некој заеднички јазик кој што подразбира да ничија позиција во целост не е прифатена. И дали ако е тоа понудена точка на помирување, постојат други ризици тука, да бидеме преиграни, да Бугарија пример привремено привремено дозволи регистрација на здруженија кои што после тоа ќе им измисли причини да ги дерегистрира. И оваа скепса која што имаме емпириски докажана во минатото, не е од никакви други побуди. Ние мораме да превземеме мерки за градење на довер. Тоа е несомнено. Прашањето не е дали Бугарија сака или не сака тоа да го направи, таа има уврска да го прави тоа. Формално правна уврска која што произлегува од незиното членство во Советот на Европа и почитување на Европската конвенција за човекови права. Она што е клучно за позиционирање на нашата надворешна политика е да бидеме ние земја која што промовира почитување на принципите на меѓународното јавно право. И да сме свесни дека кога ќе земеме во предвид каде сме регионално поставени, географски, многу работи може да се променат во една држава, но географијата не можеме да промениме. Значењето за нас географско е такво да меѓународното јавно право треба секогаш да го ставаме на преден план. И некогаш некој да интимно мисли политички дека не треба да го штитиме тој принцип, ние мораме тоа да го правиме. Во наш интерес е заради регионот во кој што ние државата и јас би рекол заради фактот што сме исто така земја која што не излегува на море и само по себе тоа отвара различни предизвици кои што се политички, правни, економски и така натаму. И во таа смисла мораме да го застапуваме овој принцип.
не е ова прашање на реципроцитет по однос на македонското малцинство во Бугарија и правата кои што не се применуваат, а кои што се потврдени во пресудите на ЕСЧП. Што не е прашање на реципроцитет, тоа е прашање на нашата на уврска на нашиот сосед, кој што декларативно вели ние сме европска земја, фактички да е земја членка на Европската унија, но истовремено не ги применува тие пресуди кои што мора да ги применува. И би очекувале како еден гест на градење на доверба да почне да ги применува тие уврски кои што формално правно мора да ги применува. Но истовремено тоа не значи дека ние нема да следиме нашиот сосед. Никогаш не треба да потсени дека ние сме рамноправни партнери во НАТО Алијансата. И јас барем во современата историја, еве ке се обидам и дополнително да истражам, не познавам ваков пример на две земји членки на НАТО да си постуваат пречка една на друга. Јас таков пример не знам во НАТО Алијансата. И не треба да се потсени дека таму сме рамноправни земји членки. Зборувајќи за меѓународното право, не можам да не се сетам на 2011 година пресудата на Хашкиот суд, кога е во прашање процесот кој што тогашната влада, исто предводена од ВМРО ДПМН, го покрена против Република Грција поради нели блокирањето на нашиот влез во НАТО, односно прекршувањето на привремената спогодба од 93 година, според која што Грција се обврза дека нема да не попречува ако со привремената референца, која што стана не баш привремена, аплицираме за членство во некој од меѓународните организации. Се направи ли грешка избрзувајќи од денешна перспектива и од оваа позиција со оваа капацитетност институционална која што ја имаш, да што сепак се влезе во процесот на колоквијално кажано решавање на името, не се трудевме повеќе да користиме правни механизми, бидејќи Грција одбиваше да ја спроведе таа пресуда, но тоа беше феноменален аргумент кој што го имавме во рака и кој што го изгубивме со промената на името каква што беше, со политичко насилство и така натака и така натака. Пропуштивме ли тоаш прилика, особено во светло на она признание за Алексис Ципрас, веројатно тоа беше пофалба на неговата дипломатска капацитетност пред публиката во Атина, мислам некаде почетокот на јуни беше тоа годинава, таму беше присутен Зоран Заев, беше и Венко Филипче како гостин заедно со Заев во први ред, кај што Ципрас накратко кажа, поради војната во Русија, во Украина, денес и новиот геополитички контекст, ние ако не го направивме преспанскиот договор 2018 година, денес ке мораше да се сложиме да примеме Македонија во НАТО со незиното уставно име, мислејќи на името Република Македонија. Навлегуваме во став кој што повеќе пати сум го повторил. Дали сметам дека преспанскиот договор во моментот кога се склучи беше договор со многу грешки и дури навредлив за државата и за нашиот народ без никаков сомнеш. Тезата ми е дали меѓународното право како аргумент функционира кога некој има право на вето, да симплифицирам. Тоа е онаа тенка линија помеѓу правото и политиката, каде што за жал во 21-виот век знае почесто политиката да го надвладае правото. Тоа е онаа реалност со која што сме приморани да живееме. Но токму заради тоа што целиме дека треба да го штитиме меѓународното јавно право, во моментот објективно еве да збориме и како влада, сме подложни и на критики во делот на преспанскиот договор, каде што велиме да, лоше, со фундаментални грешки инкорпорирани во себе си, но истовремено, ако сакаме долгорочно да имаме добри темели за развојот на државата, вклучително и замајќи во предвид овој спор со Бугарија... Сега не треба прашање да го чепкаме и тоа е тоа. Јас ке си дозвам слободно договор. Не, ама тоа е политичката и правната реалност со која што живееме и сум свесен за критиките кои што ги трпиме, но истовремено имаме обврска да мислиме за еднината на државата. За еднината на држава која што според мене треба да има добри односи со нашиот сосед Грција. Бидејќи таму ако погледнеме што е она што не обединува, потребата од развој на коридорот 10, потребата од создавање на нова енергетска меѓусебна инфраструктура, интерконекторот со Грција, кој што ни е исто така од големо значење. Сериозните грчки инвестиции кај нас, но и голем број на македонски компании кои што се којдневно ги гледам инвестираат во Грција, треба рационално да разговараме меѓу себе си, да градиме добри односи,
тоа значи некојаш носење на одлуки кои што емотивно се многу тешки, ви искрено ќе ви кажам, емотивно се тешки, но тоа е тоа штитење на долгорочниот интерес на државата преку промоција на принципот на меѓународното јавно право. Но истовремено да имаме капацитет, сега кога носиме одлуки, кога сме во позиција да носиме одлуки, да не се прават грешки. Да не ги повториме грешките од минатото, кои што беа многу бројни и ќе повторам, иако веќе може и станувам репетитивен, не ставаат во ситуацијата кои што сме за жал сега. Тоа е реалноста. Но е сега, дали 2030-та година, која што може би маркетиншки, може би реално е пикирана као година во која што би се очекувало проширување на Европската Унија, може да биде наш адут од овој аспект, како предходниот за кој што зборував. Односно, ако во 2018-та знаеле разузнавачките служби дека е возможно Русија да ја нападне Украина и тоа знаеме што би значило, нели би повлекло други политички потези. Сега, ако во 2030-та Европа пошто пото мора да ја прими Украина како политички проект во ЕУ, како што на времето ги примила и Бугарија и Романија, да бидеме чесни и да кажеме дека е тоа така, дека во функција, поврзано со што го кажа Прееска, ние не брзаме, рече. Ние не брзаме. Дали може би очекуваме покрај други движења кои што би се случиле во меѓувреме, но дека во 2027 година или 6 година би имале многу поголеми шанси да ги започнеме преговорите со Европската Унија, односно да наидеме на некаков модалитет во кој што мора да има и некое разбирање од Бугарија, бидејќи ЕУ ќе се проширува, па ние просто мора да влеземе во тој пакет. Роковите создаваат разочарување. И тоа Зоран Заев го искусил 72 пати, кога што добиваше датуми. Експерти беа за рокови. Да. Еве да погледнеме. Дали имаме цврста определба од ЕУ институционално за некој рок? Ке видите политички пораки. Ималоше повеќе обиди, почнувајќи од 2021-та, со словенското тогашно председателство, па и понатаму, за да се донесе заклучок со 2030 како рок за Западниот Балкан. Таков заклучок на Советот нема. Реално треба да зборим. Не е тоа што сакаме да веруваме во него. Ние имаме уврска така спрема граѓаните да бидеме отворени. Затоа што еве ќе дојде 2030. И јас ако излегувам како моите претходници велам 2030 и кога ќе дојде 2030, доколку не се реализира тоа, јас би сакал и 2028 ние да сме подготвени за полноправно членство. Но велам, треба да гледаме реалната состојба, треба да го гледаме сето она што од кога ќе ги почнеме пристапните преговори конечно. Сите оние тешки процеси кои што ќе треба да ги водиме внатре, кои што нема да бидат лесни ниту од политички, ниту од административен аспект, и ние да се движиме по патот, од гледна точка на техничко и правно усогласување на патот кон полноправно членство. А крајната одлука за проширување на Европската Унија, никогаш во историјата на проширувањето на ЕУ, 30-40 години се вратиме назад, никогаш не била техничка и правна одлука. Секогаш била политичка одлука. И тоа е реалноста со која што живееле и сите предходни земји кои што пристапиле кон полноправно членство. Јас лично, ако ме прошувате кој е моето мислење, јас сум убеден дека ЕУ, кога ќе одлучи да се проширува кон Западниот Балкан, нема да дозволи да има вакуум. Бидејќи вакуумот отвара геополитички ризици за ЕУ како таква каква што е во моментов поставен. Убеден сум дека кога ќе станеме земја членка на Европската Унија, Европската Унија институционално ќе изгледа различно од што изгледа во моментот, бидејќи процесот на внатрешна реформа е постојан процес и процес и кој што ќе тече и од кога ќе станеме некој ден земја членка на Европската Унија, но велам дека треба да имаме извесен пат напред. И затоа не треба да брзаме со носење на одлуки, но истовремено треба да сме свесни дека да, и ќе носиме тешки одлуки. И тешките одлуки не се само оние политички одлуки за кои што граѓаните секојдневно слушаат по медиуми и кои што постојано им се изразуваат. Тешките одлуки ќе бидат и во институциите, и во приватниот сектор, и во невладиниот сектор, данашна политика, во образованието. Значи,
гледајќи реформската агенда и како е постапна... Стандарди за коли, просто кажано, например. Реформа на нашиот систем на поштенски услуги. Кој што му е потребна коренит. Па не, за жал немаме. За поштенски услуги. За жал немаме, но има многу фитосанитарната политика. Исто така значаен подценет елемент. Има многу одлуки кои што ќе треба да се носат. Јас верувам во Европската иднина на државата, но истовремено, пак ќе кажам, земајки во предвид сите овие негативни искуства од минатото, не треба да се избразуваме во носење на одлуки, треба да носиме мудри и внимателни одлуки. А, едно регионално прашање. Да не тргнам од прешироко, но имајки предвид, нели, секогаш постојат скептици во однос на функционалноста на Европската унија и од жители на Европската унија и од земји моќни кои што не се дел од Европската унија и на пазарчињата во Македонија. Нели? Цениш ли дека тоест како гледаш ти на перспективно на тој проект наречен Европска унија, имајки ги предвид односите меѓу земјите во унијата, денес и проблемите со кои што таа се соочува, дебатите кои што се водат и така натака, па и во однос на проширувањето, ако сакаме, и под прашање, како ја цениш надворешната политика на Србија, која што, да, и преговара со Европската унија, но не се затвара херметички и за останатиот дел од светот, да не, бидејќи должност ми е како водител, да ги поставам прашањата кои што луѓето сега пред телевизор викаат прашај го. Да не е прашај го за БРИКС, но кој е твоето мислење за такви иницијативи? Односно, дали е демократски и европски да се каже дека ние немаме друг пат, освен еден пат, и дека кога ќе се зборува за нешто друго, треба завесите да ги тргнеме и да не дебатираме воопшто за било какво алтернативно сценарио или меѓу сценарио, затоа спомнав Србија, освен ова едното кое што го имаме. Првото прашање за Европската унија. Често го добивам ова прашање од различни луѓе во различен контекст. Што велиш од човекот што коментира дуре на пазар, до некои кои што го разгледува прашање за академска сфера. Европската унија не е идеален систем од било која гледна точка. Ниту политички, ниту економски, ниту трговски. Не е идеален. Но јас лично не познам подобар. Тоа е одговорот што искрено го дам. Не е идеално. Но не знам, ја, во овој свет во кој што сега живееме, на оваа планета Земја, јас не познам лично нешто подобро. Черчиловски или не, платоновски, не, како тоа е, тоа е реалноста. Да. По моје гледиште, може би грешам. Некој има право со само на војност на демократијата, да. Не сам. Ја, да, јас велам, така не познавам нешто подобро. Во делот на реформите на ЕУ и каква ќе биде ЕУ. Исто ќе кажам нешто што го имам зборено многу отворено и на различни панели на кои што сум бил. Мојот личен интерес за ЕУ се раѓа некаде 2004-2005 година како средношколец. И тогаш почнувам да читам, тоа беа можеби златните години за Европската унија. Се зборуваше, се сеќавам на еден познат американски новинар, има една книга напишана Тија Рице, името на новинарот, вели обединетите држави на Европа. Споредувајќи го системот со Соединетите Американски држави, глорификација на Европската унија. Потоа, од мојата транзиција како средношколец, како студент, сум учел за Европската унија и за нејзиниот систем. Потоа, низ призмата на мојата академска и научна работа, прво како асистент, а подоцна како универзитетски професор, научно сум ја анализирал, сум работел на европски проекти, од академска гледна точка, и сега ја гледам од една четврта перспектива. А тоа е како политичар. Значи, од средношколец до студент, до академски научни работник, до политичар. И сет една тенденција која што од 2004 година, кога велам прв пат, осознавам, постои нешто интересно и ми интересира, почнам да го следам, до 2024 година, 20 години, постојано има оваа дебата. Како ќе изгледа Европската унија? Како ќе се развива Европската унија?
дали секоја земја членка ќе има комесар, дали повеќе треба да се примене системот на квалификувано мнозинско гласање, каков ќе биде буџетот на Европската унија, каква ќе биде заедничката земјоделска политика на Европската унија, дали ќе има своја одбранбена политика, европска армија. Значи можам низ низа од политиките на Европската унија да ви дадам согледувања и со тоа што ќе потврдам. И за 20 години ќе зборуваме за ова. Каква ќе биде? Факт е дека ќе биде различна, бидејќи ќе мора да се адаптира на времето во кое што функционира и на предизвиците кои што ќе ги има. Но истовремено сум длабоко убеден, по моја анализа, може би грешам во очите на другите, но по моја анализа, и за 20 години од сега, повторно најдобриот систем кој што ќе го има, ќе биде системот на Европската унија. И тука ова искрено го мислам, не го кажувам како флоскула на политичар кој што ќе речат, знаете, тука создадовме за жал еден обид за има една се обидуваат некои да создадат дихтомија на проевропски и антиевропски политичари. Тоа е како да ви кажам, тоа е една вештачка средина. Јас објективно верувам дека Европската унија е најдобро нешто за мојата држава и за мојот народ, бидејќи не познавам нешто подобро. И мислам дека таа дискусија ќе ја имаме, но ние треба да се обидеме да станеме членка на тоа што е најдобро што го имаме до нас. По однос на Србија на дворешна политика. Србија на дворешна политика и споено тоа со алтернативни пазари, да. Е така може да ги речеме или алтернативни политички пристани. Србија веројатно има таков поглед. За мен исто како што тврдам дека нема ништо подобро Европската унија, истовремено тврдам дека по секоја цел најклучен стратешки партнер не се Соединетите американски држави. И нашата современа историја тоа го покажува. Не е тоа само мој став по однос на политичка и економска безбедност на соработка, туку велам. Историјата да ја гледаме Соединетите американски држави на оваа држава и на овој народ му биле најсилни и најискрени партнери. По однос на Србија, внимавам многу кога коментирам на дворешна политика на друга држава, посебно на наш сосед и сосед кој што е наш значаен партнер, секој има право суверено да се ја води на дворешната политика како што смета дека треба да се води, да се ја води. Како и сите наши соседи, ние со Србија сакаме да имаме добри односи. Премиерот Милош Вучевич беше скоро во посета, зборувавме за заеднички иницијативи кои што ги имаме. Јас им го ценам правото да водат на дворешна политика како што сметаат, иако за некои работи може би и нема да се усогласиме. Например, Србија е земја која што не е 100% усогласена со заедничката на дворешна и безбедносна политика. Нема санкции кон Русија, например. И тоа е нивно потполно право и на крајот од денот тие имаат и одговорноста за одлуките кои што ги носат. По однос на така наречени трети пазар. Јас велам стратешки клучен партнер на Соединетите американски држави, мораме да останеме 100% усогласени со заедничката на дворешна и безбедносна политика на Европската унија, но од економски и трговска гледна точка треба да ги гледаме повторно интересите на нашата држава. Мене ми е во план во 2025 година во делот на надворешна трговија од мојот ресор. Да посетам земји како Мороко, да посетам Индија. Така е, да. Планирам да ги посетам Обединетите Арапски Емирати, планирам да посетам и Саудиска Арабија. А тоа се земји со кои што сметам дека имаме сериозен трговски потенцијал, значени за нашите компании. Точно. Земји од кои што можеме да привлечеме инвестиции во делот на ниршорингот, и земји кои што по мене во економска трговска гледна точка се сосема усогласени и со нашите долгорочни стратешки определби. Земја како Катар, кој што исто така стратешки партнери не се имате институционална меморија од времето на неврзаните. Та, така да... Не Катар, но некој од... Да, но велам, Кувајт е земја со потенцијал, исто така реално. Нашата стратешка определба од политичка гледна точка е насомнена. Но јас како министр за надворешна работа и надворешна трговија треба да создавам добри односи со целиот свет, бидејќи мојата цел не е само политички да представам државата, туку и економско-трговски. Имам неколку прашања, се обидував да ги лоцирам, поврзани со уште еден сегмент, ова за крај. Уште еден сегмент на твојата работа, на твоето делување, тоа е контактот, односот, релацијата со македонците кои што се, нели, ширум светот. Конкретно, еве, имам пријатели кои што се дел од македонската заедница во Швајцарија и говори за застапувањето нивно таму во однос на бројноста дека македонците, етничките македонци како бројка се зголемуваат сега за наша жал како држава, за нивна среќа веројатно во моментот бидејќи Швајцарија солидно
функционира во однос на македонската амбасада во Швајцарија, дали си задоволен од тоа како функционира пример таа амбасада, и после може генерално и за пар други точки на континентов да зборуваме, успеа ли да направиш таков скен анкета пример меѓу иселениците, дали се задоволни од услугите кои што ги добиваат, дали се чувствуваат представени достоинствено и солидно. Имаше и во Италија исто реакции, ако се сеќавам за... Што имаше направено? Мислам, му заврши мандатот поради таа работа на амбасадорот. Да, за таа една ситуација. Во Рим. Али и за Швајцарија, замолувам конкретно, ако имаш скен и искуство со таа зеница, ако не, на драго срце ќе помогнам да се воспостават тие контакти. Јас се обидувам секогаш во рамките на моите посети билатерални да се сретнам со македонската заедница во државата која што ја посетувам. И најчесто и наоѓаме време и наоѓаме формат. Тука ќе слушнете критики, ќе слушнете и пофалби, ќе слушнете идеи. Така да лично се обидувам да имам ангажман и комуникација со македонската заедница секаде каде што одам. Ако ме прашувате за мојата генерална анализа за работата на нашите дипломатски конзуларни представништва, ова го имам кажано и во неколку претходни интервјуа, иако ова е општ впечаток, има исклучоци, генерално не сум задоволен од работата. Сметам дека може многу подобро и на политичко ниво, и на економско ниво, и во делот на испораката на услугите кои што ги даваме спрема нашите граѓани. Тука дел од тој процес ни е поврзан со министерот за внатрешни работи, затоа што ние сме филтерот на процесот, но некои работи документи треба да се одобрат од МВР, и со министерот комуницираме во делот на потребата во следните години да ги дигитализираме делот тие конзуларни услуги, без никаков сумнеш. Мораме да создадеме подобри услови во нашите дипломатски конзуларни представништва за нашите граѓани кога одат таму. Пример за тоа е пред една недела, малку губам осет за времето, извинете, затоа што често сум напатно, пред отприлика една недела отворивме нови простории на нашиот генерален конзулат во Минхен. Тоа е едно конзуларно представништво кое што доста добро функционира, секако може подобро, но генерално добро функционира во делот на испораката на конзуларните услуги, но новите простори беа наменети за да има подобар простор, посебно во делот на услугите на нашите граѓани. И токму во тие нови простори се сретнавме со нашата иселеничка заедница, зборувавме за заеднички иницијативи, така да во делот на работата на ДКП-ата генерално не сум задоволен. И сега веќе почнуваме да превземаме мерки за подобрување на состојбите. Еден пример, често и премиерот го има овој пример истакнувано. Ние велиме Соединетите Американски држави се наш стратешки партнер, но ние до пред неколку недели имавме само 20 дипломати во нашата амбасада во Вашингтон. За споредба, колку има Бугарија, колку Грција? Од прилика, апроксимативно. Моја груба процена е, не ги знам точните податоци, но не верувам дека Грција има помал... Во најмала мера, барем 20 на дипломати сигурно има во Вашингтон, Бугарија сигурно 10-15, моја груба предпоставка. Не го знам точниот податок, но реалната слика веројатно е таква. Веќе упативме уште еден дипломат во меѓувреме и во текот на 2000, во почетокот на следната година, уште еден дипломат ќе упативме за да го засилиме тоа представништво кое што е во веројатно клучниот светски политички центар и земја со кој што имаме и формално стратешко партнерство, не е само декларативно туку. Подпишан договор од 2008 година. Токму така. Но истовремено, например, сме имале повеќе од 15 луѓе во нашата постојана мисија во ОПС. И сега, да, кој е наш стратешки партнер? Која е наша клучна цел? Воопште не ја подценувам ОПС како меѓународна организација. Но треба да знаеме каде се нашите приоритети. Сметам дека, например, не би давал во моментов конкретни примери, бидејќи е малку специфично прашањето, но воопшто би можел да кажам. Имаме ДКП-а во држави каде што, по моје мислење, но ова ќе биде исто така и предмет на една поширока анализа. Добро. Да не биде министерот автономно тоа го кажува. Добро. Имаме ДКП-а каде што не треба, а немаме ДКП-а каде што треба. Посебно за мајки ги во предвид овие некои примери што ги дадов за потребна засилен економски трговски ангажман. Но јас сум човек и некогаш знаат и близките да ме критикуваат за тоа,
кој што ни стоја искуство кој што го имам во политиката, велам некогаш подобро и поспоро да донесеме одлуки, но правилно да ги донесеме одлуките. Многу брзи и радикални чекори можете преку ног да превземете. Но тоа го правеа моите предходници. Гледајте каде сме сега. Разбирам. Затоа ќе бидеме внимателни, ако треба и поспори ќе бидеме, но ќе работиме за најдобро да оправдаме довербата на граѓаните кои што не гледаат дома и да оправдаме довербата на тие што не гласале, но и на тие кои што не гласале или воопшто не гласале, да им дадеме доверба на следни избори да не подржат. Уште едно прашање од диаспора. Вели, ако не може Министерство за диаспора сега за сега да имаме, кој би бил начинот да се привлече диаспората, не само економски, туку и во другите области? Ова агенција која што сега постои, вели, е орган од времето на транзицијата и не одговара на потребите на големиот број на иселеници. Дали се предвидува создавање на совет за диаспората и дали луѓе од диаспората би биле ангажирани како луѓе ослободени од корупција со европски методи на работа, етика и така натака. Односно, чувството на припадност кое што го имаат тие кон Македонија не е само поради место на раѓање или пасошот кој што го имаат, ако се втора, трета генерација таму, туку по-присно малци би сакале ете, да ги понудат своите капацитети од секој можен аспект. Тоа е дел од нашата изборна програма и тоа ќе се реализира во периодот кој што доаѓа, институционално поврзување. Тоа што јас можам да окажам е дека иако да постои агенција за иселеништво, јас го гледам како ова прашање од делокруг на моја непосредна надлежност, дека огромен дел од мојата работа опфаќа и обезбедување на потенцијали. Дел од тие луѓе сакаат да инвестираат, дел сакаат да се вратат во државата, на нас секој квалификуван и добар кадер и така како насушно ни е потребен во системот на јавните работи. Така да го гледам и како мој личен приоритет и во следниот период ќе имаме проекти насочени кон дел од овие иницијативи кои што и вие ги спомнавте. Добро звучи, верувам дека е задоволен човекот кој што го постави прашањето. Уште две кратки на оваа тема и слетуваме, ветувам, верувам дека со времето си тенок и јас како млади татков си, нели си имаме свои обврски. После пописот во Албанија беше повикан амбасадорот на консултации, после тоа се врати назад, беше увидено дека проценката беше дека нема директен фаул, народски кажано, во однос на случувањата таму. Едноставно ја разбравме поголемата слика дека Албанија, за да и јас и имам слобода тоа да кажам, да и ги задоволи барањата на Бугарија, пошто пото да ги вметне Бугарите како дел од албанскиот политички систем, едноставно замижуваше на она што се случувало таму, или нешто друго се случува позадински? Ете, во делот на консултациите со амбасадорот Марковски, не е кога барам одговорност од одредени амбасадори. Барам секогаш тоа прашање да биде фундирано врз основа на аргументи и факти. Факт е, и не можам да бегам од фактот, и тоа е реалност, дека амбасадорот Марковски по нашата институционална меморија информирал и барал инструкција за како да постапи. Алармирал и барал повеќе наврати. Не само еднаш. Фактот што немало одговор од наша страна, односно од страна на Министерството за надворешни работи, но и од други институции, е нешто исто така што го утврдивме. И внатре во системот на државата имам лично разговарано со неколку колеги, дел министри, дел директори на различни институции, за тоа зошто сме дојдени до оваа ситуација. Грешката е тука, не е во Албанија. И не можам да кажам дека е грешката во постапувањето на амбасадорот Марковски, бидејќи амбасадор, согласно неговите законски овластувања и надлежности, во ваква ситуација мора да инсистира на инструкција како поната. Сега врската е тука, во Скопје, да се даде инструкцијата кон Тирана за како да се постапи. И за оваа дадена ситуација. Да, зборуваме за конкретна ситуација. Објективно, кога вие стратешки не сте се поставили и не сте превзеле мерки, вината не можете да барате ниту во Тирана, ниту во Софија. Вината е во Скопје. Мораме да работиме на подршка и помош на македонците кои што живеат на територија на соседна Албанија. Ни мораме, уставно кажано, да ги поддржуваме тие луѓе, да ги анимираме, да им даваме поддршка, да разговараме за нивни образовни потреби, да разговараме за нивни културолошки потреби
И веќе го правиме тоа и ќе продолжиме засилено да го правиме во следниот период. И покрај желбата ние од надвор да ги враќаме луѓето дома, нели, со цел да ги искористиме нивните капацитети и ресурси од секој аспект за подобрување на животот во Македонија, сепак постои она обврска на оние кои што се одлучиле да живеат веќе надвор, како да им го олесниме животот барем кога е во прашање. Еве, Малта конкретно ми паѓа на памет, знам имаше таму некоја специфична ситуација во однос на лични документи за наши кои што се родени таму или за нешто беше поврзано со личните карти. Само како пример ја спомнав, имаме ли такви жаришта вака ни светов и со такви работи да се бави министерот за надворешни работи? Имаме постојано, на пример, едно прашање кое што сега, на кое што сега работиме активно со министерот за внатрешни, знам вчера ти беше гостин, е прашањето околу еден предизвик што ги имаме со признавањето на нашите возачки дозволи во Италија. Тоа работиме, дизнологиме решенија. Недостатокот на резидентно представување во Малта исто така предизвик на кој што треба да работиме. Последно за мајки предвид дека има многу македонци кои што во моментот живеат на Малта. Ние таму сме представени нерезидентно преку Рим и знам дека тоа им создава некојаш потешкоти во делот на испораката на квалитетни конзуларни услуги. Така да, постојано ќе кажам, работиме на различни иницијативи и предизвици кои што се појавуваат, поврзани директно со граѓаните, некојаш индивидуални потреби, некојаш колективни потреби. Често ќе повторам се случува наши компании кои што работат на странски пазари да ме контактираат. Гледаме активно и ангажирано да им помагаме да ги решават разните предизвици кои што ги имаат. Тоа не работа. Ние сме еден голем услужен центар, но треба и така со начинот на размислување како институција да се дополнително се засилиме во следниот период. За крај, сакам да те прашам поинтимно прашање, како на тебе влијат критиките и пофалбите, но со фокус на критиките и што научи за себе, еве, во овие стои кусурдена во оваа нова капацитетност која што ја обавуваш институционално како министер за надворешни работи? Има два типа на критики. Првите са оние ad hominem напади. Искрено да ви кажам, не може, е наискрено ке одговорам. Во еден почетен период на моја зголемена политичка активност, мислам дека ми влијае. И ги читав. Веќе не ги ни гледа. И тотално, мислам, слободно, создава, нека напагаат, нека пишуваат, нека ме критикуваат, има такви кои што ќе се исмејуваат. Да им препорачам дека џабе си трошат време и енергија, тоа веќе не допира до мене. Има и критики кои што се реални. И никогаш не е лесно кога ќе ви искритикуваат, затоа што човек колку и да ви каже дека нема его, секој има его. Се разбира, да. И некојаш ќе биде болно, некојаш тешко ќе ти биде да сватиш. Дело тие критики се професионални, дознаат да биде и начинот на кој што вие приватно ги решавате професионалните предизвици од гледна точка на вашиот пристап, личен, кон прашањата. Но секоја, како човек. Така е, но секоја реална критика ја прифаќам и сакам преку неја да се подобра. Имам пристап со моите најблиски соработници и тие ме знаат, влегуваме во канцеларија и често знаат и да ме критикуваат, дури некоја што викаме претерувате малце од критиките, но отворено се зборуваме за сето оно што можеме подобро да го направиме. Нема човек што е идеален, нема институција која што е идеална. И ако не сме спремни да примиме критика, нема да се подобруваме. Така да таквиот тип на реални критики, јас сум, сите мои соработници знаат без никаков проблем, секогаш можат отворено да ми кажат што мислат. А оние ad hominem напади. И сето она што се случува посебно во виртуелниот свет, тие се многу истакнати, слободно нека продолжат, супер е, ми одговара, ми ја креваат визибилноста, би рекол и рейтингот ми го крева, така да терајте, тука сум, ќе се смеам нема заедно проблем со вас. Нема никаков проблем. Што би рекол Балашевич, овој момак имао стомак за све. На почетокот, јас пак ќе кажам, не е дека не допирало. Така се расте. Тоа е, да, но сваќаш во еден момент. Најтешко е веројатно на семејството, дома ти им објасниш кога ќе видат такво нешто. Посебно често знаат да те нападнат со неточни информации, со лаги, да создадат перцепција дека невистина ти изгледа како вистина.
до мене тотално не удира, пак ќе кажам. Кога слово и дома на дечки, ќе те научат, да, ќе научат дека тоа е, за жал, дел од животот на секој политичар. И во Америка, да, исто, и во Македонија исто. Да. Така да, тогаш... Тоа е тоа. Беше... Живееме, често знае председател од Мицкоски, кажува, кога некој ќе му се жали, се научив да живеам со слабостите на другите луѓе. Така да живееме со слабостите на некој луѓе. Добра констатација. Да. Беше задоволство да ги поминеме овие 85 некаде минути разговор. Теми никогаш доста, меѓутоа ќе има и следни прилики. Благодарам за одвоеното време. Фала ти за искрениот отворен муабет. Верувам дека некои работи им ги подразјаснивме на луѓето кои што интуитивно ги чувствувале дека се такви или пак може би ги преиспитувале. Тоа го направи на одличен начин. Честитам и фала ти на гостувањето. Ви благодарам и на вас што издвоевте време за вниманието и се надам дека во друга прилика повторно ќе се видиме и со добри прашања и со критики кога е потребно. Да си жив и здрав, Тимчо, се гледаме во следна прилика. Ви благодарам и вас што останавте со нас до самиот крај. Верувам дека уживавте. Наредна средба закажуваме четврток по 22:30. До тогаш не ја забравајте стандардната процедура. Гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте и излекувајте собствени заклучоци. Дури и некогаш да се погрешни, сепак се ваши. Добра ноќ, Македонио, главата горе.